Ja još spavam po navici. Ajde, Marta, kaži ovaj kod da počne. Svetska ova ne idemo. Nismo počnati gušte. Nismo počnati. Ajde, kaži mi koga. Počekaj, kjerim kaži. Ja još spavam po navici u tvojoj majici. Kako Svetska ne izgleda da pijam svaki bif milioner. Zamisli da te puši se mate vidjeti dva kalujo. Sramot. Pa Marta, ajde. Preći jedna minuta pa mina pet. Ne pušti ušte. Čekaj. Neka potroši 3 minuta da se puštate. Znači, prvo kje spomenuva me Divijan, Aerom Kislava Beverly Hills, posle to Mega Mobil, što kje davati, oni ništa ne davati. Dobro. I posle to Stefan ti produšuvaš. Što se smiješ, morite? Ništa za Mega Mobil smiješ, što mi pada. U Benetončićov me češ. Od kaj si joj kupio? This Gate. Skupička sa škoji crni. Vidi se, ovako se napijem, ovako se najadavim vodova, topla kad se postaje me srcka. Topla kajma za protein, ve? Da ne počinjam, ja danas kao mislim. Martove, kaj go najde ova vodova, nije mi jasno. Ko da pijem od bojler? Skaže, na tomaca ne je zdravo. Od čo da piješ? Od bojler, kako si rekao. Pa topla je, kaj najde? Uživo smo 5 minuti. Lažeš? Ska ti stvarno si falič. Stvarno si uživo? Ne buda leti. Ajde, kažem dobro večer. Dobro večer, se izviram na što gledaš. Ajde, dobro večer. Ekipo, zlatna ubava, kaj ste ve luge moji. Malce mu pravime prank na zrčko od startot. Dobrodošli u nov podcast. Danas kad smo sami, to znači da mnogo povijek je vreme kje vi posvetim i na vas. Imamo aktualni temi za komentiranje. Imamo ponudi na luge da se delat podcastov i to ja ću go zborime. No, na početak od svega mnogo podržam Mandar. Mandar ima novi majici. Iskreno, poubav mrč. Znači, sam pravil jaz, ne sam vidal. A što je zboram, ta mrč? Mrč ti je koga vadiš svoja garderoba. Iskreno, kvalitet, dizajn od mene mi se sviđa mnogo. Pozadi izgleda vaka. Kako što znam, da ne utnam, mislim neka se 800 denari majici veš, što znači da je realno jeftini. Na Mandar možete da mu pišete na Instagram, da si naračate majička i golem pozdrav do nego, še nekoliko pati kje spomneme deneska. Zoki, dobro večer. Dobro večer, ja nino sam majička na Mandar, a nino sam konj. Kako konj? Benetton, Bell, Mustang. Što asocira Bell konj? Na sloboda, na freedom, na nezavisnost, na niko ne možete zauzda, na princ, ja sam princ od nabili od konja, ova je konj od, ja sam princ od dušiće. Tako što oblečeš majcka? Može, majcka. Koliko mi plati Mandar? Treba u natura da mu dam. Srcka. A ubava je stvarno. So Mandar si je imate vi jednati god daj mi go? Ne, Mandar kad tad, kje mi reče važi. Sloboda na freedom. Ti se svigali? Da bi ubavaj mi ubav materijal. Ajde, početi ti od sponzorite naši prekrasni. Znači, dajte, siste sa, neka godina dena se rabotuvame s Odevijen, to je se kazinata vo aerodrom, kje sam voda bi vehil se i dračalo. Isto je večerva, da me vaučari 5 za aerodrom, 5 za 10 za Beverly Hills i 5 za kisala voda od 1000 denare. E se, koja sam neke Divijan, svite ribetine što mi piše, odnosno vaginalke u inbox, kje dobijat i pogledam voucher od 1000 darče. Da produšam srcka. Tukaj ne se i Mega Mobil, moja ta maska je od tamo, na ovoj VIP telefon celebrity, šlap, šlap, šlap. Tako da, denecka, ne znam da šuke dame od Kenifama, odete si, kupete si, ne ute sa Stevanke premije za Riff Reels. Ne, ja si kažem, Mega Mobil, periodov, ne periodov, ova nedala im pristiga jedan golem kontejner so novi proizvodi. To što včera go vidov, diskutirovme što da pravime reklami, naskoro dronovi koji što se za deca, mnogo interesna kombinacija. Za 6000 denari si kupuvaš dron, nešto baš interesno na tije što ste roditelji, što imate dečije na возраст, pa има
немам од 8 до 12 години, меѓутоа може и за возрастни секако да се вежбаат, ќе можете да си купите во Мега Мобил. Исто така да кажам, нели доаѓаат првомајските празници, ќе одиме по природа, ќе одиме по има немам скара ќе се прави. Реално караоке звучници на секој од нас ќе му треба. Нови, гланц, свежи ги имате во Мега Мобил, ако не од денес, од утре, за утре 100% ќе бидете ажурирани и на веб страната, верувам. Ако не, ќе си можете да си ги видите во нивната продавница. Само да прочитам. Раде, добро вечер. Рап фанатик, зошто квалитетот на камерата не е како во понеделник? Све е исто, значи не се мрда ништо. Еве ќе ти дадам предлог, значи доле сетингс, копчето како тркало што е, ќе го стиснеш и ќе се ставиш на ауто 1080-60 HD. Тогаш ќе ти биде квалитетот ист. Ако нешто во тоа... Ке станеш милионер. Ставено е. Па брат, не знам тогаш нешто до тебе, камерата е како што пишуваат сите, одлично. Срцка, ќе пиеме ли нешто денес од протеинис? Да, бе, многу сакам да видам како би направил ти реклама за протеински шейкови, кои што, дали ја ќе кажам што се, ајте. Јас овој протеински шейк би го подарил на некој што стано вежба и знам дека е направено од сурутка. Стварно? По сурутка е ова, нема маснути, нема шекери, не, сериозно, сурутка направено. И така да имате ова на чоколада, ова е ванила, кој ќе се измеша, ќе биде милк шейк. Е да пробам. Има ја прска чист протеин. Пазете прска. Ја изгледам дека вежбам. Да, ау, срцка, блазина Марта. Вратен су. Затоа е Марта ослабена. Значи сум легол у протеини си, тоа е позитивната. И мандар е ослабен. Тоа е позитивната работа која со работаш со протеини си. Од приворкаут до креатин, до БЦА, до витамини, ама витамини имаат многу интересни како гумени бомбони се, С витамин, Д витамин, мултивитамин, цинк земав, не знам што све не земав, ама да ви го препорачам најново, приворкаутот на Battery Nutrition Limitless. Тие што вежбаат, знам дека цел живот мака водиме со моментот како в приворкаут да пиеме. Е, ви кажам, 10 години вежбам. Limitless, 1490, или 360 грама, поевтино здравје, а по-квалитетно нема. Дали може 300 евра да ми даде плюс за ова? Ака ти дадат, они со титова, тоа се такви еди галантни. Ајде да пробаме, Зоки. Да пробаме. Ај, живели, чеки са, шо е, протеин шейк, 25 грама. Ова е чист протеин, срцка, али нема по-добро од чист протеин, додека не го измочкаш. Тоа е најчист протеин, си пробал? Мене, знаете колку ми е кеф кога си седиме вака сами? Ајде, срцка. Динг. После ова и водата и ова, ќе биде драма. Убав. Стана е убава. Убав. Мене не ми се свига од ванила, тоа си кажам фер и скрано. Зашо мене многу ми се свига? Ама од шоколадо партали. А ја не бежам од чиживо да пијам, многу ми е малечко тоа. Морам бака. Врв. Да кажам уште два збора за Autovelt. Еј, пренеска ми се јави. Оваа недела, да. Во недела, има некаква хуманитарна трка која што ќе се одржи во Кочани. Ајки дела. Сакаш? Да. Сакаш да зиме? Се тркаме бе? Не, да трчам не можам, да имам проблем со коленото. Или со коли? Ало, трка, утрчање, дотаку еден. А, нема шанси. Значи има хуманитарна трка во Кочани, кој што е од Кочани може да се пријави. Autovelt ќе биде поддржувач и нова трка. Autovelt е компанија која што секогаш се покажала поддржува хуманитарни настани и голем поздрав до нив. Јас и Зоки може не, нешто може да се појавиме, само да идеме едно кафе да испиеме со луѓето и ги поддржиме. Тоа можеме да трчаме. Ќе дојдеш со мене, ќе ме држиш. Ајде, одиме. Тоа е. Има една порака за тетовчани, вика, ми пишува, вика, на тетовец не можеш игла во гзда му пикнеш, извади жица. Чекај сега, Зочко. Денес имате неколку работи кои што ќе гледате во подкастов. Не, без концепт. Бевме претходната недела со Зоки на отварање на нов кафич Бабилон, но бевме на ревија на Сара Фешн. Да. Сара Фешн прослави 25 години постоење. Среќен роден, честитки. Исто така и Бабилон со нов кафич, кој што ќе биде за сите отворен. Многу во место, долека е Джевахир, сонце цел ден, тераса убава. Меѓутоа,
прв пат ќе гледате во подкаст и анкета која што ја направи Зоки. Еве Зоки нека каже поише. Анкетата не беше така, е смисливме со Стефан интересна да биде следната. Дали дечкото или девојката мора да пати на првиот дејт и дали мора да се даде на првиот дејт. Ја Стефан сите им даав од прва. Добро, за тебе не ми е, не ми е. Дали на првиот дејт со Марта ти плати? Јас првиот дејт со Марта бевме во физкултурно Зоки и се што потрошив е пари за сончоглед. Значи бевме во физкултурно и се седнавме на клупа и топ не беше. А кој скочил тука веќе? Ја платив. Стварно? Јас мислам дека еве прва тема нека биде кој треба да плати на прв дејт. Моје мислење е реално дека треба машкото. Ама не од аспект да се курчи, туку машкото треба да покаже според мене стабилност и джентлменство. Тоа не значи дека он треба да плаќа секој пат. Вториот пат би било фер да дозволи машкото да плати девојчето и така да се развие некој, не знам, фер однос. И мислам дека жената треба да му дозволи на првиот состанок на машкото да се почувствува како маш, односно да му дозволи егото малце да му се дигне, со тоа што ќе му дозволи да ја плати сметката. А да му даде? Јас не знам, ти што мислиш? Вака се, јас вака размислам. Ако му даде у неја курветина, ама некој што има химија меѓу нив, и ако има химија, зашто не завршиш со курветина? Тоа само ти кажам ке нас, македонска металитет. А, така вика. Да. И се, ако имаат меѓу нив химија и имаат после тоа некој убав сексуален чин, тоа значи дека после се поминале вечерта. Не мора да значи дека се видат следниот пат. А ако девојка да му даде, тогаш он ќе се помисли себе дека е лесна девојка. А не мора да значи. Значи тоа е мач со две оштрици. Јас мислам дека не треба ги осудоме девојките кои што имаат секс на прва вечер. Па нормално, јас да бев лепотици, ма се дупев кај сидам химија. Втори, први, трет пат. Лошо е да го преш тоа често. Така, а не. Како да зашло лошо често? Ти го преш тоа секој ден. Па нормално. Контрадикторен сам на себе, човече. Вие, дечки, шо мислите на таа тема? Па мислят како мене, дека треба да се има квалитетен секс. Сега дали ќе биде прва вечер, втора или пета, исто ми се фаќа. Таа која курветина ти го лажа, така не е била ебана со месеци, а остварено нека се истецка уште првиот вечер. Наташа, Таша, ова е пуч. Шо ти е, сестра? Што е пуч, Наташка? Шо е на сестра? Наташа е сигурно не ебана. Денеса, како што видовте, мислам секако најактуелна приказна е најавеното гостување на Боки. Да. Нели го коментиравме многу пати на подкастов. Да. И Боки прифати да Боки официјално гостин. Прифати. Да, што Стефан, мислиш за тоа, Зоки? Види, ти, Стефан, апсолутно ќе добиеш ексклузива од човекот што е најбараната личност во ментално во Македонија. И мисля дека ќе направите ненормално голем рейтинг. Ја мислам дека он ќе го победи Джамбазов до сега со неговата, нели, неговата рейтинг. Бојан е сам по себе многу интелигентен човек, сам по себе проживеал многу и мислам дека публиката конечно ќе ја дознае вистината која Бојан ја крие со месеци, со години и ќе ја каже кај тебе во подкастот. Јас можам да им најверојатно привилегија голема. Јас можам да им ветам на нашите гледачи, поддржувачи, браки и сестри дека ќе гледаат па едно 5 сати подкаст. 5 сати. Да. Браво. Тука седнавме, мислам разговаравме за што би се зборело. Еве и вие вклучите се во темава. Јас инсистирам да зборуваме и за првиот дел од неговиот живот, мислам првиот дел. Делот пред да биде еден ТВ. Значи да збориме за неговата естрадна кариера, така, успеси, Евровизија. Мене ми е многу интересен и тој дел. На тој дел на Бојан ти не го познаваш. Ја го познам, бидејќи што Бојан го знам па на 15 години, кога беше на мало детенце со школец, кога сакаше да прави и успеа да направи Дженајска за недобрите. Тоа тогаш имаше, мислам дека сигурно едно 15-16 години детенце. И да направиш таква кариера, треба да си ултра интелигентен, да се бориш со сите тие волци, треба да беш ултра интелигентен и да се бориш со јавноста е стварно треба да започет. Значи, него му дал една круна, затоа што јас ке бојам работев заедно со тебе во еден ТВ, колко 3 години беше? Да. 3. Не беше од една година. Една беше? Една. Леле,
поминува животот. Зоки, ти пак да не се дувал? Не, сам да кажам, не бре, какво дување, па типа. Поздрав до дувачите. И сам да кажам, Бојан го знам како нели газда на еден ТВ, го знам како шоумен, го знам како водител на емисии, во Ајде не имаш најголема, го имаш најголема рейтинг, со неговата емисија сите го плюка, го сака, го гледа, тоа беше доказ дека Боки исплива си овие години во тие води и ти пак ќе речам ја имаш таа ескузива да ти се каже тебе Бојан, затоа што Бојан има што да ти каже. Ја мислам така, Наташа, го збили се да не добиеш бан. Што вика Наташа, јура не е бана? Не е добро. Боже, мори сестра, ако не си, имаш вибратор, купи си, ако немаш ебач. Што е толку страшно, 21 век? Дискутираме за да почнеме порано, затоа што сепак ја траеме 5 сати, да не биде 2-3. Бојан ќе го гледаат и ја тврдам јавноста и да почнете у 3 ноки. Така да мислам дека ти денеска ја направи таа најава и кога ти ја направи таа најава, мене милион луѓе ме пишаа во инбокс за неговото гостување. Јас се објаснам дека Бојан и ти ќе си бидете сами. Да. Затоа што така е најдобро и има голема реакција во јавност. Сега треба да се сконцентрираш, да му направиш една убава интервју и да Бојан каже се што му лежи на душа се овие години и додека беше во затвор. А ние нели дискутиравме дали да бидеш и ти, меѓутоа сметаме дека боле е да си дека е подобро да си така. Сам, со оглед на тоа не, дека ја нешто имам некој страф од тоа, напротив, ќе биде чест исто да седам со Бојан, ама има време, направи се го ти и јас ќе ве гледам од дома или ќе бидам во студио или ќе бидам во Истанбул, нема врска, битно да се напиши едно добро интервју, тоа ќе се гледа многу, тоа ќе биде преведувано и во Србија, и Хрватска, Босна, Бугарија, ќе видиш. Да, еве, Симона вика фокусот е другого еден-еден и реално, така се такви интервјуа. Не знаеш што, ќе се потепаме за прашањата ја и ти. Прво седиме со Бојан, второ ја ќе сакам да го прашам, ти ќе сакаш да го прашам, тоа ќе биде хаос. Вака, не, луѓево, знаеш што е, сакам да ја коментираме малце и ситуацијава со Саши и со Кумба. Нели, добро, со Кумба, да. Мислам дека повеќе негативни коментари јас и ти немаме добиено на ниту едно видео. Па, така е. Меѓутоа, луѓето забораваат и би сакал да ги подсетам дека овој подкаст и Лазаров подкаст е поинаков концерт. Точно. И тука ние повеќе одиме на забавна, да, и на хаос, така отколку на Лазаров подкаст, каде што реално јас многу ги оставам повеќе да се искажат гледачите. Да, и тука некако не знам, сакаш да прочитаме некој од коментарите? Ајде. Да ги... Ајде. Само да прочитам, Роки, спреми се со прашања, имаш што да го прашаш ако сакаш, ако сака да збори отворен. Секако дека ќе се спремам, мислам, такво интервју се прави еднаш во животот. Е, пред да прочиташ, сакам да ви кажам дека денеска добив преубав подарок, ова е икона за моето здравје, за мојот дом. Еве ми ја подарија со ова што е за очи. Треба посака да намачкам и тебе да прогледаш малца. Ова е од Прокопчински манастирот, од семејството Богески, од Тино, Ивица, Весна и Кико. Фала е многу, ми значи многу, ова е најбојот подарок што го добил во животот. Лазаров, кои стероиди ги користиш? Не користам стероиди. Не. No. Сега да имаме тоа за учење се намачкаме срцка да прогледаме ова е манастирот Прокопчински. Чекаме малце за тајме капкички. Шо преш, бе? Ова се мачка тоа од тама од манастирот. Стај се научи. Е, така срцка, капки си. Е, така замисла. Не сме срцки побожни. Господ нека е со нас, а нека не чува. А си здрав и жив. Амин. Амин. Денеска некако е смирено. Шо е работава? Не знам. Јас се усикам така смирено. Е, од водичка што ја ставав на очи и се смирив. А рачувате дека не ни го прашав што ми даде да ти. Ме научи го, Стеф. Е, па, у Ренесансата Лукреција Борджија, кој сум бил преходен живот, ги трујала љубовниците. Сега си отруен. Ле. Стефан, колку стек јадеш? Брат, не јадам стек. Стефан, знаеш ли... Денеска земавме од КФЦ да јадеме. Така. Да се напукаме. Само крилца, луѓе, и стрипс. Еве. Значи, нема боља ствар за мускули. Стефан, треба заборавивме да честитаме на сите муслимани Рамазан Байрам. Аллах е голем за сите.
Среќа ви празник и да донесете некоја баклава. Ја преска јаде в ВФВ клиник, ми дадоа тука докторките, си знаја да в така домашна. После овој шейк и после овие... Стрипс. КПЦ, стрипс. Стрипс. Идеме у тоалет. Што сакам нешо кажа? И на Марта бодат од бойлер. Што мислиш, дали ќе биде срушен рекордот со Джамбазов? А, бојан ќе го срушиш. Мислам нека да. Па како не? А, 11200 е во живо со Апасиев, а со Игоре 700.000 моментално. Мислам, разликата е малку, има разлика помеѓу интервјуто со Игор Джамбазов и со Боки. Боки моментално е во ситуација кога ќе даде ексклузива, многу луѓе ќе сакаат да чујат што се случило со ситуациите во кои што тој, нели беше, сите знаеме што и како се деси изминативе неколку години. Поради тој аспект, мислам, нега ќе биде погледано. Да. Само да не влезат ботовите и да влезат ботови луѓе, ќе се трнат, не е ништо страшно тоа. Джабе го прават тоа. А зашто го прават тоа? Не знам. Може се позреме на другарка, се скаши ногата. Ајде. Тоа е моја Еленка од Вила Вестица, сега е таа лепотица со штаки. Замисли Стефан, зборев со Низа, паднала по скали децата да ги чувала, ги бркала по скали, се утепала, свената се е во штаки. Колко може да ти го смени животот за една секунда? Не ли? Поздрав, душичка. Не ги споредувај двајцата. Прашувате што мислиш кој ќе биде погледан, јас кажам, не, и ги споредам Боки и Игор Джамбазов. Бог да чува, да се прекрста. Па нема тука споредба, на крај крајба Игор има своја приказна животна, Бог има своја... Ама не споредуваш, ме прашуваш што мислам кој ќе биде погледан. Па и да споредуваш, ја мислам дека поише ќе гледа Бојан. И факт. И ништо страшно. Што е толку страшно? Што мислиш за... Дај малце да прокоментирам универзална пред да ти читам. А универзална што запали? Па ја запалија пред избори. У вас смејам да го кажам. Деве, како ме прашаш, која да сум стара масон? Ја сум масон, од душички. Имаш еден коментар, Стефан, брати се влагаш у масони. Па ти треба да дадеш у масоните. Ко... Зашо? Ја те предложив. Српски имам потенцијал? Да, бре. Ја још спавам по навици у твојој мајици. Твојој мајици ја још спавам. Чекај са. Да направиме овако. Ана Митава вика поздравиме. Поздрав до Ана Митава. Ете те поздрав, Чесурска. Чекај малце. Е, ај пишува, читај коментари, што не исплюка. Ајде, читаме коментари од предходното интервју со Кумба, кое што има моментално 86.000 гледаност. А што ви кажа за Кумба? Така сме биле некултурни. Па да, лом те направи тебе и мене. Ајде, почињаме. Може ли, дечки? Може ли, дечки, да се фокусираме сега нова? Дали е вкусен КФЦ, превкусно? Да, овет КФЦ многу строи. Реално е потребно. Ја не ќе јадев со Богич и не не платија. Вика ова на Стефан, вика ти си му колега, не смееш да платиш. Скале се над луѓето, КФЦ is the best. Како се вика, мене, многу ми е мака што неаме од протеини си сега, има многу бави, магнезиум. Секе што ние што ги јадевме, што ги пиевме да, без шекери. Водичка, да. Ама газдата е од тетово, не дава. Кри бара у натура после. Чекај. Ајде. Дечки, навидно имате искуство со подкастов, ама некако не ми стоите така. Зоке цело време се опикува со неговите незрели фори. Овој кажува за едукација на деца, тој кажува порнографија. Па што е тоа што да кажеш, пичка или кур? Што е проблемот? Не ме оставаш да дочитам. Ајде. Полот подкастот не знае за што тема се прави мовет во моментот. Човекот го имате викнато да се каже на неговата страна, а вие цело време го прекинувате на пола, не може да се доискаже, можете многу повеќе. Е, се вака.
Прво, ние ги сослушавме двете страни. Нити сме судили, нити сме ми е гаре, што да му се тепале, се ебавале или не им платиле. И аз само накрајот кажав, дали е возможно да се смират и двајца? Така беше, да се пужат рака, како стари пријатели се разговараат. Он вика дека 15 години го крадале, мене тоа ми нема логика. Дека како да е, и да е Боже ретардиран. А на крај крајава има шанса два, по два сата да си кажа, логото што мислят бе Стефан, нити ти ги навреди, нити аз. Едното има своја приказна, другиот има своја приказна. А бе би купил некој сокшен нешто да части бе? Ајде те тоа, нека се покажа. Протеини си. Гляш Марта какви се? Ја још спавам. Поддршката каква е? А, тој сок е од лани. Уште тоа ми фали да го пробам и бе се посарам тука. Жи ми се кидам, ја ќе купам сок. Ми се пие нешто. Ајде, Марта, стани. Топла е вода. Измажена за милионер. Ке ја смениш? А? Ке тркнеш? Жити, Господ. Ке ги научиш, ке ја јас спавам. По навици. Има плата, па веќе неам 148 дели станува мембер. Ајмо. Вака се. Сакам да ве прашам. Добар сум. Е. Сакам да ве прашам да дискутираме на оваа тема. Дали, пошто ти си новинар долги години, што да. Мислиш, дали треба гостино да се остави секогаш да се искаже до крај или ако почувствуваш лагаво неговиот говор, да пробаш да извлечеш вистината. Така, и да го скратиш. Затоа што ако во секој интервју, секојаш се кјути, какво интервју би било? Така. И са другата страна е дека е некултурно која ги прекинуваме. Добро. Ај, што мислиш? Така, значи ти ако гостиш гостина да зборувам ка дрнда, ка дрнда, ка дрнда, замисли тоа да е телевизиски прилог. Па треба 3 сата... Ама тука е подкаст, тука имаме време. Ама тука треба да имаш тико новинар твоје мислење. Да кажеш, чекай малце, значи разговараш, тоа е подкаст. Ја и ти се расправаме, се почитуваме, се сакаме и на крајот на денот, тоа е подкаст што викаш ти. Он имаше шанса да ни каже што му се дешава, ја мислам дека ме мафта ме лажи у очи и тука стана куршлусот. Јас не направив ништо страшно, ти па ич. Филип Ристевски, welcome to fun, добро дојде брату што стана мембер за ова, уште од сега пиши му во Дивијан аеродром добиваш ваучер. Кој? Филип Ристевски. Шо вика Филип? Станува мембер на каналот, кажав сите кои што сте мембери, можете да ќе добиете тоа ваучер, а летово се надевам дека ќе смислиме нешто концепт кој што ќе биде исклучиво само за мембери, да ви спочитуваме за вашата подршка. Се распукавте со донации, ве луѓе, ве чекайте полека моц. Ајде размислиме. Само да се заблагодарам. Кристијан Пешевски, фалати, Мирче, фалати. И најдова донација. Да ги Наташа пишем. Таша, јадев бан дека Стефан пошто е слобода на говор. Тмроу. Чекај бе, кој те банираш? Јас ти кажав. Зашто те банира? Наташке. Ја ти си извинувам од срце, Наташке. Значи не сум те банирал, ја не знам кој те банирал, се зезав. Не видов. Не ја банирате Наташа, се заебавам јас. Што сакаш ја кажеш? Да кажем. Ајде сакам да спртиме на неколку телефони да ни дадат бројче, да ни кажат што мислят за усвојањето на Буките најска. Дали ќе за гостувањето? Да, дали ќе успее да го надмине. На јавни личности или на обични гледачи? Не би на обични наши гледачи, фанови. А на јавни личности е сега? На кого? Ајко, дајден број. Ке звониш? Да. Чекай да ми текне. Кој ли бил? Ајде на мандар да му се јавиме. Ајде, чекай ти дам број. Имаш број? Не, а имам, чекай. Чудемо се јавиме. Немој да го кажеме уживо. Ајде. Не мавајте банови. Сега зволиме ке мандар. Game of 1000 fails, поздрав. Абе стрима уживо е. Мандарчич. Не се уживо, бе, бе, не се уживо. Мандар. Дали мислиш дека гостувањето на Буките најаски ќе го помине рейтингот на Джамбазов? Па, од лоши причини, да, мислам. Пошто, дали, ние сме така малку сирчиска држа, ќе се гледа многу поише. Многу Буки? Да, Буки. Thank you very much. Да, тоа е ли? Дај ми го цувај маичките, ова ќе ми ја подариш, не ли? Таке, буквално од мене за тебе, за извинување за тоа што зборе. А, фала ти, Срцка. Те почитувам многу. Имаш, иначе ми имаш навредено 5 пати, сакам 5 маички. Чао, Срцка, лека ног. Дркај го на нас вечерва.
А, го чалкаш, го чалкаш. Да. Чао. На кој телефон нам јас? Еве телефони ми даваат луѓе од. Не бе, дај на некои јавни личности. На кој да се јавам? Па чекай, јави се на Тамара Тодаска. Тамарче. Тамара моја другарка. И па добра, ајде да смислиме нешто. Кај вртеш? На Тамара. На Тамара? Да не пее негде, бе там. Молчи, љубов моја. Па кај цави на пауза. Ти ми сави од два сабајле. Ако не се рока. Де е пр... Не ми дига. Па сад ско јавните личности за рока? На кој да му даве модератор денес? Кајде, денес кај да видам, денес кај додадам два модератори. Поздрав од пицерија Метро од Битола повелете. За 2 евра каква реклама си направивте, браво, е, тој е паметен човек. На кој да дава мембер, а? Звездетина. Звездетина, ти си ми редовен. Еве ти модератор. Ајде. Те молам само да пазите. Чекај да го искористаме стандард. Звездетина, те молам, ако видам дека нешто правите надвор од правилата или така како што е фер, ќе морам да ти го одземам. Нека е со среќа. Дејан бро, и ти не пратиш цело време, си донирал многу пати, еве ти тебе модератор. Исто така ќе ве замолам. Значи, забранета е говор на омраза, забрането е, забрането е пцујење. Насилство. И секој оној кој што навредува, треба да биде баниран. Тачно. Нека е со среќа и продолжете да бидете дел од нашиот канал и ние ќе ве радуваме. Ајде, ајде, звони, ште... звони, ајде. Да звонам, ајде, звонам. Ајде, чекай на мој Филип ќе му се... Не, Бошњаков. Мандар Бей, Тили, брате Бруте. Наташа, Таша, која си ти, бе, сестро? Најболји си. Па не креваш, море, ретардо. Срцкама, треба да слушаат на микрофон поблиску. Добро. Звони чекай... на Мија, бе. Ај на Мија, дајте, ај имам Мија. Продавам Golf 5 2500 фуче, Стеф Гонг, Стеф Хок, фала. Дејан Поновски, брату, бицепсот пука. Реално, братче. Ла, ла. Фала, душичке. Фала ти пак и да си ми здрав и жив. Се моли режија да смени камера некад. Вртам. Ала? Добро вечер, душичке. Добро вечер. Дали гледате подкаст? Во моментов не, треба да гледаме. Треба, уживо си. Треба, Тамара. Гледам супер бинго. Доби награда. Шо доби? КФЦ и протеини си. Ау, прекрасно. Слушай, имаме една анкета со Стефан, за тоа се уваме појавни личности. Дали мислиш дека гостојањето на Бојан ќе го застане тоа на Джамбазов? Па, со оглед на актуелността што во моментов се врти околу Бојан, не би ме изненадило. Мада мислам дека ќе бидат тука негде, али можда Бојан да тепа. Да тепа. Да. Туку што доби еден, како се викува, протеин шейк од протеини си, утре додеш да си го поднинеш во продавницата во центар. Thank you very much. Мија, поздрав, Мија. Од чоколада, и ванила, и барови ке ти дадат. Се ке ти дадат. Газдата е тотовчанец, значи кој е фер човекот. А беден, прекрасен човек. Чао, срцка. Поздравяме ги кученцата. Обавезно. Чао, чао. You and me, поздрав, хвала ти. Чувам гласи на вам, Мија, секси. Уф. Кај ме ртеш знати, Тамара? Е, Стефче. Добро вечер. Молчи, молчи, дали љубов моја. Дали гледате нашиот подкаст понекогаш? Во секогаш. Мастурбираш на нас? Зоран Заев сум ја. Правим анкета со јавни личности. Мораш да бидеш и ти вклучена, да даеш мислење. Со оглед на тоа дека денеска е најавен Бојан Јовановски, алијас Боки 13, дали... Денеска го најавив. Да, ќе гостува на 24, тоа е за 11 дена. И сега дискутираме дали тоа ќе биде најгледаниот подкаст и да го помени Игор Джамбазов. Што мислиш? Дефинитивно. Дека ќе го помени Игор Джамбазов, не знам. Меѓутоа, види, не споредуваме да не сватат погрешно, меѓутоа тоа е најгледаниот подкаст со 700 лајк. Да, даваш изјава. Аха.
Давам изјава лајв сега, сме лајв. Да, душичке. Дали сте нормални? Види, ти во Србија даваш интервју дека немаме шоу бизнес, еве ти шоу бизнес. Колку предвидуваш гледаност? Па 100.000. Абе 100.000, па типа 100.000 ќе има за пола саат. Е, па тоа бе, у лајв, у лајв. Ке стигне ли милион? Е, па зависи за колку време е сега. За 10 дена. Тоа ли ме правите, бе? Абе, немате ли по-паметна работа? Која ќе не гостуваш у подкаст? Па сега бе, бе, Стефан. Тебе беше лани, лани беше Тамара. Лани година помина. Имам сега новости, чекај, сега доправа треба. Да не си трудна. Кога имам за што да зборам, ќе дојдам да зборам. Yes. Вие вака добри сте со здравје? Да, пала. На господ Млацо Муштен Зоки, добро. Мршта му, стоко. Добро. Ајде, добра, вечер. Пала, Тамара. Молчи, молчи, љубов моја. Срцка Тамара много ја сакам. Јас. Ајде сега, кај се еме на Лила. Инак, не зајави се. Значи, да се да докажам, не споредуваме Боки и Горджан Базов, таман работа, ама гледаноста ја збориме, да не се свати погрешно. Еве некој верен фан вика да му се има. Брокси, 2 евра за сокче. Фала ти, Брокси, за сокче. Дечки, па вага да не подржувате по 1 евро сите, знаете колку ке растеме уште 2 студија ќе купиме. Така. Кај звонеш? Кај некој даш верен фан? 3000 луѓе не гледаат. Ани шо правиме? Ја кајде ќе фатам проби. Кола зеро, протеини. Дали сакате летово да правиме 2-3 пати вака неделно? Без гости, сами. И на кајде се поебаме. Не креват ми даа телефон. Стварно се ниско буџет на вие луѓе. Ретардирани. Ајде, ајде вака да видиме. Викаат да. Еве, може, секој подкаст исто прашуваш. Луѓе, вие не разбирате дека имам шизофренија. И дека ми треба потврда за да би се лечи, како се вика тоа, самодовербата. Остава телефони, а не креват. Овидите, луѓе, не нормално. Брат, цело време прашуваш. Чека, ја се ќе се јавам на некој телефон, да видиме. Еве, сега вртиме. Баре, абе, Лила, еве. Добро, дај да збориме за нешто. Значи, немаме ни едни теми на разговор. Дај бе се скага, ајти немаме теми. Ајти имаме свашта поминато. Да ми се збори. Добро вечер, како сте? Добро вечер, господине. Имаме ни едно прашање со Стефан Лазаров. Дали мислите дека гостењето на Бојан Тенаевска ќе биде појако од тоа на Игор Джамбазов? Абе, ајд не го спореди Игор Джамбазов. Кажи дали ќе биде најгледан. Дали ќе биде Бојан Тенаевска за најгледан подкаст? Па ја верувам, момче, вие двајто сами нека ќе бидете најгледани, искрено. А Бојан, кој ќе биде гости со Стефанчо? Па Бојан сигурно ќе сака да го гледаат. Да? Да, да. Али Игор Джамбазов е патна, градска легенда, да видиме што ќе биде после. Али, како што ти кажам, моја мислење дека најгледани сте вие кој што двајто сами. Океј, фала те, многу поздрав до Аеродром и браќата наши, брате мој. Чао, чао. Имаш поздрав. Ајте, што вика јавноста? Ајде да ми гадаш мислење. Дали би колаборирал со Јанко? Даниел Грчиновски, добре дојде на мембер. Имавме добра енергија и разговаравме. Нешто да го вклучиме од тимов да направиме некоја емисија, плюс... Јанко јаде бурек. Бак. Јас со Јанко јаде бурек, си имам видено неколку пати у мојот живот. Кога работев менеджер во Дежаву, доаѓаше човекот на тука на пијачки, ми се легавеше у фаца, како сум ја фин, како сум културен. Кога заминав у Дубај, токав текст ми праќаат луѓе во принскринот на Фейсбук, како што пишуваше Макрото стигна во Дубај, тамо ќе го дупа терапите, бла бла бла. Ја го читам тоа, не мислам дека тоа е Јанко, и ништо не му реков. Викам, се пусто човекот се сфрустрира тоа што никогаш не било во Дубај, ама не е мој проблем. И после тоа продолжува со напади на Твитер, и тоа беше сега скоро, и јас човекот ништо никогаш не сум му направил, никад ништо не сум кажал за него, слушав дека нешто бил недобар, па баш така му пишам и порака на Фейсбук да биде храбар, болеста не е ништо. И сега ти ме викаш да седнам со таков човек да правиме ние подкаст. Прво, јас у животот секогаш сум бегал од луѓе кои се амеби. Луѓе кои нема бискичменјаци. Луѓе што нема своје ја. Тоа ми се деси у
во Дион, во Аеродром, каде што тебе те плукаше Пано, и ја не знајќи го тоа, се поздравувате ви, и ти кажеш, Луки, овој човек лошо правеше за мене, и јаш у шок. И после тоа му се јав на Пано, го трябва во пичко матер, затоа што те чувствам за многу близок, и не сакам луѓето да зборуваат за тебе, а после у фацата се поздравуваат. Така да, Јанко, ништо не сум направил, ме исплука, ме изврагја, па ставаше некои провокативни вакви принскринови на Твитер, става, ме пишуваа луѓе, и јас сум прво шокиран од него, затоа што, пак ја кажам, никога ништо не сме имале кавги и такви работи. За мене тие луѓе, а меби, бискичменјаци се зло. Така да, ја ќе му кажам овој улица, Јанко, ти си зло, ако можеш така да ме напагеш, на крај крајава, не сум ја крив што си ти малечок и девел со мало куре, а јас сум макрото и курвата во Дубај. Значи, ако треба, ако сум курва во Дубај, ме плаке за тоа, сега возам скупа кола, изгледам скупа, но сам скап джемпер, а ти немаш ништо, не е моја кривица. Да си здрав и жив. И сега, душички, што е следно? Не, моје, тоа е мој став. Значи, не можеш ти никого да напагеш и да го не, класифицираш. Не, јас, ја, кога одеше... Ама он, пред тебе ти каже, не било што. Се случило меѓу Јанко, во мојот живот никогаш не бил спомнат во никаква негативна конотација. Тие луѓе што плукаат, па други луѓе што се успешни, или имаат мали куриња, да дое нека ги измериме, или е човекот изфосирано сам себе. Јас сум најубав на свет, најсекси, најдобра уста, најдобра задни, најдобар кур. Значи, јас сум најдобар. Зашто да плукам по други луѓе? Немам потреба, затоа што јас сум добар. Добро, те навреди многу. Пошто ние зборевме, он кажа, ке ти се извини. Ама не знаеш што имате помеѓу вас. Ама, а имав љубава енергија. Степан, ти да одиш сега во Дубај, ја да пишам текст, еве, курвата отиде во Дубај да го еба терапите и макрото, прво, не сум макро. Зашто да ме врегеш? Мислам, тоа не е навреда, ама не сум макро. Втора работа, што јас се дружам с убави жени, тоа е мој проблем. Дружи се и ти, така? И сега, и ти ме сетеш у дежаву, кај си, Зоки, шо преш, ле, седни кафе да пиеме, а позади те, мене ме маваш грб. Ја на сите све сум им простил. Мене ми е битно моето здравје, да сум ја искрен пред тебе и пред јавността, ме заболе за таквите кој Јанко. Тоа се за мене луѓе наречени амеби. Амеби знаеш што е, нели? Не можеш да бидеш ни шимпанзо, поинтелигентно од тебе. Амеба, без кичменјак, тоа е тоа. Ја тоа не сум. Добро, не очекав дека доволку сама. Не, ја човекот не го мразам. Еве ми е иконата пред мене, јас не мразам никого. Јас се пашам само од Господ. Да му се јавиш. Не можеш да му се јавиш. Едноставно, јас со такви луѓе сум завршил, такви луѓе бегам. Сега гледам сега мојот живот, мојата болест. А не се замарам се што кажал Јанко на Твитер, дали ќе ја пушти порно филм или нема, мене ме заболе. Така, ти немаш ништо со тоа. Јас јам. И така. Не види, ја ке ти кажам се јавно една работа. Па, еве. Ти си ми мене партнер во. Ако да? Ти не си вработен. Ја немам ништо против и Јанко. Ти си, ама не. Јас без твоја согласност... Ништо нема да направам. Па макар пропаднал каналот, ќе пропаднеме заедно. Не, бе, така. Затоа што целиот успех што го направивме оваа година го направивме така. Заедно. Ти треба да им дадеш шанса на многу други. Не, со Јанко ќе седам заради тебе. Јас во не сакам да седнеш. А не сакам луѓе да ми прават лица у фаца. Јас не знам дека е. Кажи ми дека сум макро у фаца. Речи Зоки, ти си макро, а не туркави текстови. Имаш порно филмови. Па стај си кај тебе на Твитер, дрка го на мене, разбираш? Што ти кажам? Ја не го следам, ни на Фейсбук, ни на Твитер. Мене ми пишуваат луѓето, ми праќаат принскрин. Последно беше пред неколку месеци. Значи ти се човек болен у главата. Така? Како пред неколку месеци? Па пуштал тамо на Твитер, ја делгумна. Зашто го правиш тоа? За кој? Те плакери некој? За кој кур? До јаке дам 100 евра, купи си нешто. Не, остави ме на мира. Тоа сакам да кажам. А јас, кога сватив дека он бил нешто болен, ми кажа, сакам искрено да му напишам порака. Јанко, Господе, голема е ти иконата. Земи си ја вако у рака и чуди се што те нашло. Така, ја не правам никому зло. Така да, тема може да Јанко ти донесе многу рейтинг, им ти е пријател. Не, мене не ми е рейтинг од Зоки, кликнавме. Јас бегам од такви, убав муабет направивме. Ти си Степан младо дете. И ти не ги знаеш таквите ликови. Он пред тебе ќе ти го и цусне, позади тебе ќе ти го рекне ножот. Ја такви луѓе бегам. Разбираш? Затоа што сум го искусил на своја кожа.
Не може мене Јанко да ми прави лица во Дежаву и да пие кафе со мене, а после да ми пише текстови дека сум акро. Кој ти е курат што имаш мал кур? Не сум ти ја крив. Имаш тамо хирурзи, нека те го зголемат. Ослаби, да прави се фрајер. Мене ме ебат и ме плакја зашто сум секси. Не те плакја зашто сум твиња дебела. Разбираш? I'm a rich bitch. И толку. Следеќа тема. Следеќа тема. Шо има в Педенез мове да правиме друго? За секс. Да се, значи, не, во Истанбул. Сакав, сакав да се докажа, пред да кажа. Ајде, докажа се. Значи, ова е мој став. А мојот, твојот став за мене е многу битен и го почитувам. Па, но, затоа што заедно го направивме све ова и го изградивме. И секој нов потек што би се направил, нели го дискутираме заедно. Еме, викаат управо за мене ми е, знаеш, ме ставаш измеѓу. Не. Не те ставам. Јас пред три дена снимав со човекот и го почитувам. Ако се ска, јас се запознав со него пред три дена. Е, па не го познаваш, значи. Не го познаваш. Значи, ти имаш смена да ми кажеш дека некој што ти се пиеш кафе, после тоа ти пишува тоа кајве текстови на реферати на, на Facebook. Зошто? Зашто отишел у Дубај, па не сум отишел на Марс. Дубај може да и кој сака. Добро. Шо ќе правиш Истанбул? Во Истанбул ќе одам во дама на агенцијата Модна, каде што ќе одам со Мартин Сипковски и со Кристан Бугарски, подпишуваа договор таму, ќе останам една дена, а плюс ќе се искористам малце шанса, Шакир Села газета на агенцијата ме спои со онколози многу добри во, во Турска, за да можам да видам што се служува со моето здравје. Така да треба уште едно мислење, дека на моите доктори тука не им верувам, ама не само ми кажа оди на второ мислење. Сега скоро бев на пет скена коски, останав 6 саата на онкологија, така да чекам резултати утре понеделник да бидат готови и со тие резултати во петок здраве тргам за Истанбул. А што очекуваш од резултатите? Па, сега види, кога одиш на, таква, на такви сканирања, не да можеш да отидеш, секојаш, јас барем сум позитивен и се плашам дека може би нешто тоа ќе се појави на коските, ама во, верувам дека ќе биде се во ред и да не биде ќе се борам до крај. Така да, луѓето што на онкологија ми се смешни кои ќе ме видат во ходник, дури просто не им се верува дека во подкасту сум кажа дека имам канцер, а во живо не изгледам така. Ти кажав и ја истинството. Да. Ама сигурно сум. Така да, малку ме прави таа болест нервозен. И знаеш што, Стефан, сакам ево да искористам тие 2-3 минути која збориме за тоа. Јас добивам дневно 1 000 000 пораки од луѓе што имаат канцер. Луѓе што, што ме слушале кога сум зборил во нашиот подкаст и луѓе што ме викаат фала ти што ме го продолжи животот. Значи има луѓе што се откажуваат од тоа. Значи кажат имаш канцер, готово, завршува светот. Не завршува светот. Тука, туку ти се бориш до крај, како што е Господ, никој не е. Ти звонат така, пака луѓе, ти се јавуваат? Многу ми се јавуваат и дури и пациенти на онкологија кога чекаме, еве леќа бев 6 саата на онкологија, тој пецке на, на коски е многу тежок, во смисла ти даваат инекција, а не смеш да имаш однос со деца, малолетни и со трудни жени, да ги, нели, вака, face to face, зашто сум тогаш радиоактивен. Однос, поправи се, значи... Мислам, контакт. Контакт, да, окей. Да. Со мали деца и со бремени жени, жени што дојат, затоа што сум 24 саата сум озрачен. И така да, тоа трае 5-6 саата и тогаш во, во тој ходник се стрекуваш со луѓе болни од канцер, кој прва стадиум, втор, трет, четврт, и так се правиш муабет и они просто не ми веруваат дека така на, на нога го поминувам се до тоа. И сам јас знам како ми е во себе, ама не треба на јавност да ја покажеш тага, треба само да бидеш среќен, да бидеш оптимист, дека секој биде во ред. И фала ви на сите што ми пишувате пораки во инбокс, јас се обидувам сите да ви вратам, дека Господ е само еден, тој ќе ви помогне, тој суди, и дека што и да ја ќе помине. Така е, Зоки. Така е, нели? Така да во Турска, се најаката болница за онкологија, тама ќе одам на прегледи, моите документи за ги преведуваат на турски јазик, медицината во Турска е понапредна. Се надам дека ќе успееме со заедно со докторите во Македонија и во Турска да ми се одреди точната диагноза на мојот канцер и да почнам со терапија. Ај се кажи 8. Сега ти кажам 8. Ви Јанко го натерав 8 да каже за тебе. Ајде бре. Ја немам ништо против никого. Стварно никого не мрзам. Само да им кога остават на рад. Разбираш? Бата ли тате, ма готово. Батам. Издржи ви кога да ви прочити коментарите. Ајде. Гледаш што ти пишуваат. Како се вика,
Ти си храбар човек, всеки биде како што треба. Па знаеш што е најсмешното? Што не се секираш? Што многу слабеам. Е тоа ми е само проблемот. Цела гардероба ми... Да, цела гардероба ми е широка. Значи од пред 3 месеци фармерките више ми се големи. Така да сега само купувам панталони со врвки, како вие сега што ги носам, е вака, затоа што више се ми паѓа. Ево ви ги купив пред од месец дена ви. А. Станав Мадона. Од 89 кила се имам 78. Така тоа ми е само малце ме загрижува што многу слабе. А јадеш? А јадам ко стока. Сериозно, ја која јадам. Ама и тоа ставно, тоа ми е, таква ми е болест. И само тоа ме прича, се ми стои кога на стапче. И джемпер и се што носам, ево ви ден се го купи во Бенетон, за 5 дена ќе ми биде широк. И не можеш никога да се опушти, за да се подолжиш напред. Да. Така да, ако слабење, тоа е big deal. Под приятска бара да изкоментираме темава со Ритко. Не знам дали виде. Шо со Ритко? Че да стави в сторијас. Видов. Постави видео како го грабиле дома. Ајде, бре. Ја би сакал само да кажам дека го судувам се какво насилство и... Та нормално. И... Таквиот чин, мислам, знаете сите се да не се лигавам туку и да го поддржувам. Не го сакам кога човек, меѓутоа го видо видеото 7000 евра некој дома да ти земе. На никој не му посакувам такво нешто. Нека се чува, нека се држи. Мислам, јас му го кажувал тоа многу, многу пати кога сме се дружеле, дека е јавна личност пред се, дека мора да си го чува собственото и да свати дека има влијание какво такво кон луѓето и дека многу му љубоморат и сакаат да му наштедат. Не ме послушал во многу ситуации, после тоа нели ме плукаше и така натаму, меѓутоа баш во вакви ситуации го гледам вчера и го гледам колку му е таж, колку беше тажен сега кон него фейка све тоа, дека му го изгребале play button-от. И мене ми текна само на моментите кога ми стига copyright strikes од него. И кога ми стигна на YouTube уште еден copyright strike дека ќе ми се избрише каналот. Тоа значи да ми се избришат сите видеа, до тогаш беа 300 видеа. И си седам вчера и си викам да му пишам стори, гледаш како е, ама тоа е ситење. И тоа е детски незрело и нема никаква поента во тоа. Меѓутоа, едно гребење на play button ако те заболело, пошто нели си го успеал, тој си го направил, тогаш замисли некој да ти го избрише каналот. Затоа кажав и тогаш. Зоги, не боли тоа. Замислите да ти го избришат сега се што сме да сработеле. Значи ти се бришат... Па за тоа те викам во животот кај запознаеш и а мебе. Тој Ритко е денка те сретна улица кај рече леле Стефан, колку те обожавам, колку ти е добар подкастот, усвърни кај те гледа. Од такви луѓе ја се плашам и со оваа водичка ака крстена кај се замијам пак за да бегам од хиени и дракули. И вошкари и клошари. Тема универзална сала, ја да дам мислење, луѓе. Во оваа наша држава се е можно. Све уништија. Значи, тачно, не си ти мала. Е, така шао, значи. Шао, протеинчиња си. Пријатно и бење вечерва. Значи, немојте да пиете газирано кога снимате. А стварно, пошто постои начин да си го заштитиш каналот од такви работи, обе, видете, кога некој ти лупа copyright strikes, после ти имаш 7 дена да објасниш на YouTube дека не е така или е така. Ама јас во тој момент, замислите, беше 3 сабајле и ми стигнаа 5 копирајт страйка и среќа што, пример, порано на YouTube имаше само страйкс, а копирајт страйкс треба 3 за да даеш 1 страйк за да добиеш. И мене тогаш имав 5. Значи, фалеа уште 1 за да добиам 2 страйки да ти се избрише каналот, или со 3 страйка, нешто така беше, ама беше 3 сабајле и рачунете ви у 3 сабајле, првот ми се случува, не знаеш што се дешава. И си седиш и викаш дали е можно. И се после нормално се избришаа видеата, ама пошто објаснив на YouTube и јавев во право, се вратија видеата и се трна копирајт страйковите. И сега, што прави тој Ритко? Указнал Господ. Па не, не сакам да го правам. Е, па сега, што си, што си рани, си како беше стади, што аз се сркаш? Искрено, шо осекам многу среќен и исполнен со тоа што го правам. И некако веќе немам потреба да бидеш негативен, кога тоа што ти прават негативни работи. Едно е шоу бизнес, ама не можам да имам шоу бизнес од човек што за малце ќе ми го ништал животот. Да, бе, да. Ама сега кога гледам оваа ситуација,
Јас само сакам јавно да го подржам затоа што вчера, знаеш, го гледам и си викам, замисли мене ми се деси ова. Знаеш, не, а, каков и да е, му ја почитам многу борбата за живот. Добре. Доаѓа од сиромашно семејство. Па сите ние имаме таа борба у себе. Па ја немаме сите ние. А па ти од кај потекнуваш, да потекнуваш од претседателот? Абе не викам тоа, ама епа... немаат сте луѓе таа борба. Епа, и он беше то... злобен со тебе. Он беше гадно злобен со тебе, поуште ај тебе па и мене у секој таму видаме спомнам пишуваат луѓе. Зошто? Што сум направил на ритко? Што го частев салата, од живу не знаеш што е тезер салата? Ај молим те што сме. Така беше. Мене сварно ти текло. Се сеќаваш? Кога порача цел салата се чутеше што е. Само да му кажам и куров имам натре. И најднаш он се пркна малце и почува те пљука. Ја тоа не сум го заборел никогаш. Да, не, луѓе гледаат само јавно и субскрајбери и мислиш дека тоа е да. Благе везе нема. А јас сегам кога донесе во дежаво, тој немаше 5 денари у джеп. Прво не знаеше што е цезар салата. Од што се прави ме праша, што е цезар салата? И сега те најднаш си јутубар, клошариште едно. Маре малку му е. И така душичка. Зуки многу добро знае како да изгубиш све, он изгуби 90% од неговите видеа со затварањето на еден. Па така е. Ја мојата архива со моите емисии ја изгубив цела. Настина зема тогаш власта што беше на што е затвори еден, и ја немам ниту едно интервју на YouTube освен на Тоше Проески, Слатка нешто и некошто ситно. А имав емисија секој ден и секоја недела. Ајде сега вака. Мандар даде 205 денари. О, да видиме реални мајци, ми газат. Реално, нарачајте си мајца, па и пет мембери, поклони Чичо Мандар, ајде. Нарачајте си мајца кај него на канал, односно на неговиот Инстаграм. Предобри се, ајде уште еднаш да ги покажам. Еве ја бре. Важи! Мандарче. Вака сега, дечки, имаме... King Мандар, поздрав Мандар. Имаме спремено три прилози. А чекаме да дадем уште три пет ваучери за аер. А, да, добро, окей. Okay. Траеме ние за лабо. Ај, вие гласете. Дали прво сакате да видите како си поминавме на ревијата на Сара Фешн по повод 25 години постоење? Пред да го пуштиме прилогот, сакам два-три збора да кажам за нив. Или сакате да видите каде е новиот кафич, кој што се вика Бабилон, во Населба аеродром, кај Джевахир, сакате да го видите кафичот како изгледа, направи интервју таму со Оки со два тројца, многу интересно. И јака менеджер ке мене згодна. Или сакате да видите Сара Фешн. Ајде, гласайте. Сара Фешн или кафичот? Викат Сара. Значи, Сара Фешн или Бабилон, пишувајте. Стави пол, чекајте, ајде. Сега ќе ставам пол. Одиме Сара Фешн и Бабилон. Значи како... Гласајте, ајде. Како прв прилог што сакате да гледате? Интересни си двата во секој случај, а анкетата ќе направиме исто на ревијата на Сара Фешн, ќе оставиме за крај. Шо ви кажат? А? Шо ви кажат? Чеки. Ја јас спавам по навици у твојој мајци. Бабилон 56%. Ај објасни зочко 56%, шо значи тоа? Тоест, шо леле 56%, кажи ни за Бабилон. Денеска ти не се нормален. Дали дуваше денеска? Дали дувам? Да. Много редко. Ајде. Бабич! Ке кажеш ли за Бабилон? Шо е тоа? Да. Бабилон е еден од по-убавите кафичи во тој дел на аеродром. Се наоѓа во джева објектот и имаат многу убав поглед. Пушташе музика Вера Јанковиќ и имаат најубавата менеджерка на сите времења. Нари Бетере која се појави и јас вака останав. Имав ерекција. Ние пиевме кафенце. Да. Тоа беше. Да дополнам, имаат многу голема палета или избор на вина, да. Коктели, така да, еве, погледнете како си поминавме, па се враќаме. И стварно убав дел, убав поглед има многу. Да, ајде. Од стакло е цел. Здраво на сите, убаво саботно попладне, јас и No Limit, екипата на No Limit се наоѓаме на отварањето на новиот кафе бар Бабилон, овдека во Джевајер. Ајде, видиме каква журка не спрема, дечки, бе. Swagger down the street with your
со нас е нормално собственикот на Бабилон, да го прашаме од каде во идејата за вакво интересно уникатно име во Скопје. Иго, здраво. Здраво, Зоки. Најпрвен добре дојде во една нова приказка во аеродром, урбано, ново. Дека многу ми се свија, да кажем искрено. Па искрено, ние се трудиме да направиме една нова, убава, урбана приказка под само сонце, затоа што имаме голема тераса, која што треба да е новото место за уживање во. Каде името Бабилон? Па името Бабилон е моја лична креација, потекнува од историско има значење, потекнува од Бабилонската кула, испровоциран од облакодерите на Джевахир Скай Сити, кои што се 40 ката, така дојдовме спонтано и до името Бабилон Кафе Бар. Јас кога дојдов видов многу бави луѓе, што се искрено се запрепастив, ги немаше во Скопје бави луѓе. Кај исчезна? Јас верувам дека во Скопје се уште постојат убави луѓе кои што сакаат убави места за излагање. На градот се трудиме му дадеме една нова димензија да го кренеме нивото во угостителството за да оние луѓе кои што знаеме што сакаме од едно убаво пристојно излагување да имаме. Што ќе понудите на Скопјани? На Скопјани ќе им понудиме. Кога отварате Сабајле од? Работиме од Сабајле од 8 до навечер до 12, односно до 1 за време на викенди. Има журки? Доаѓа лето, во план ни се повеќе журки, работиме на нова винска карта со преку 140 етикети на вино. Работиме на посебно мени на коктели кои што во Скопје ќе го имаме само ние, голем број на десерти, круасани, едноставно сакаме да направиме понуда која што ќе биде многу урбана и која што јас се надевам дека на луѓето ќе ја препознаат како приказка која што ќе стане дел од нивното секојдневно. Тамара, кај те најдоа волкува менеджерка? Па Зоки, фала ти прво. Јас сум пријателка на Иван. Иван ми се јави да започнеме да направиме нова приказна овдека, да отвориме простор што ќе биде поуникатен, да можеме да создадеме нешто ново во аеродром. Фала Богу. Тамара, колку е битно еден менеджер како тебе да биде вако личен, згоден и убав, да привлече внимание во јавност? Јас мислам дека е многу важно. Со тоа што изгледаме вака нормално, привлекува гости со пред се насметка, со изгледот, со изгледот, привлекува гости нормално. Интересно е што во Скопје се повише приметувам дека има жени менеджери, тоа е добро, односно девојки. Да, јас мислам дека е подобро, искрено да ви кажам. Мислам дека за менеджирање сме создадени. Што ви е идејата со Бабилон? Твојата идеја која е? Мојата идеја со Бабилон, јас мислам дека треба да стане најтренди кафич во аеродром. И да го донесеме цел джет сет овдека, така? Нормално, да станеме најпознато место во аеродром. Ова ти е униформата или сега само за снимање? Сега сум само за снимање. Како се облекуваш иначе кога си на работа? Во Бабилон униформа, нормално. Не. Колку сантиметри се твоите штикли? Овие, десетка, ниски се овие за мене. Денеска. А колку обично носиш? Обично 12-ка, 14-ка. Што е за тебе жена на висока штикла? Семотна жена. Вау! Јас сум без зборови. Вера, Бабилон, нов кафич во Джевеир. Што му фалеше на Скопје? На Скопје многу работи му фалат. Генерално, јас како човек што функционира ноќе, во ново настаната ситуација, тешко се снаваѓам. Сонце, тенди. Тешко е за работа, меѓутоа, тоа е, забава, забава 24. Што ти пушаш денеска? Еме, сега се слуша. Ме извлеков тоа таму, ја му кажа како ќе преме интервју, ма остави тоа цеде. Значи, мојата плейлиста адаптирана нормално на ново настаната ситуација, јас пратам луѓе. Немам строго одредено шо и би работела, како би работела. Вибрата на луѓето, сенсот, и тоа е една добра ретроспектива на 60-ти, 70-ти, 80-ти, нешто си позајмам ново, што мене ми прави кеф. Hello, I'm Francisco, I'm from Spain. I'm playing like ballet dancer here in Macedonia, in Skopje, in the opera. And I watch No Limits on YouTube. Поздрав до Соки Фаци, Стефан. Се враќаме назад. Видовте, Бабилон се наоѓа во аеродром. Многу убаво место. Многу убаво место. Посетете го, поздравете ги од нас. Верувам дека ќе ви дадат и попуст, ќе ви спочитуваат, ќе биде фер се. Е, сега, сакам да спомнам нешто и да го поздравам близко. Видов, истушно што кажа. Мирисал Зоки на земја. Па види, сите сме создадени од Бога, така да и нитко не знам која е националността, ама сигурно нема да живее 100 години. А тие што се ситат на болести,
Може да мислите какви будалети не са. Пријателе мој. Пријателе мој. Особа, мислам дека доволно ме... Тоа што ти се случува, поради причина. Тебе. Пријателе мој. Зоки кажа дека не си знал што е Цезар салата. А што е тоа што не знаеш? А ти кажуваш дека мириса на земја. Пријателе мој. А, јас ти кажав дека не е убаво да... Еве, во моја ситуација јас да се ситам на тоа што те ограбиле и те подржав јавно. Апсолутно. А, можеш да го плукаш, Зоки, све можеш да правиш. Меѓутоа да си играш со човечки живот, мириса на земја, значи дека му посакуваш да умре. Тоа веќе станува збор за сериозна... Ден, ако мисли ритко дека ќе живее 100 години, се заебал. Дај Боже да се живее. Имаше то... видео во кое што кажа во Германија како ти било се врати и се тоа. Веќе не сме деца. Значи немаме 22-3 години и а што не е ова пред 4 години да кога јас и ти се препиравме јавно. Јас ќе побарам сега да се извиниш веднаш. Ама веднаш да се извиниш за изјавата твоја дека мириса на земја. А, имаш 15... Ајде да не бидам 15 минути. Туку ќе те замолам да се извиниш во рокот 24 часа со надеж дека ќе го направиш тоа во теков на овој подкаст. Конкретно за изјавата мирисаш на земја. Најфер. Не се караме и со тоа што те ставив на стори вчера, мислев дека ќе трне у позитивна насока, дека ти треба поддршка. Сите знаем у која ситуација си ти, у која ситуација сме ние. И интелектуално, и финансиски, и на секој може начин. И не ми беше целта сега да го правиме ова. Меѓутоа, да му посакаш на некој да умре, не е окей. Viva forever. А чека, а зашто сака, зашто вика дека биде сам на земја? А па се сме создадени од Нека пичуне да му се извинам. Тој се сити мене на тоа што ми вика, ајде арно му е клошариште, убо му е тоа што му се деси и јас реков, зошто ми се сити? Ајде му се ситам ја на тоа што е болен. Тоа е исто, значи тој ми се сити? Не. Јас ја го кажав тоа затоа што мислам дека ти си лош човек и дека лошите луѓе ги сме така се однесуваат во етер. А не дека па, ти, кажам, ти се ситам. Ритко. Жал ми што те опјачкале, тоа ништо не знаеш што ме трябва. Пети пат да се дешав истото говнарија, не треба. И мислам дека сме посозрени и ти и јас. Апсолутно. Едно е да се зезе човек на сметка на, салатата. Салата. Те слушна, впушење курови, ова, она. И тоа некако, окей. Мириса на земја. Те молам, извини се за тој дел. Ништо друго не барам. Ништо повеќе. Ниту се курчи некој, ниту па поентата да беше да се караме. Напротив, видов што ти се случило. И кажав, мене ќе ми биде многу тешко да ми се случи тоа. И затоа те поддржувам во ситуација во која што јас моментално треба да ме боли уво за тебе или за било кој друг на оваа наша сцена. Покрај тоа што се случило тоа меѓу нас. Така. Извини се за делот со мириса на земја и продужи си го стримот. Јас тоа точно го кажав дека колку и да се мраземе, колку и да те познам ја дека си како најголем манипулатор, јас ти се заблагодарив во оваа ситуација што ми ја даде таа поддршка. Дури и тебе да ти се случило тоа, јас и колку да те неќам, колку да те знам дека си хиена, колку да те знам дека си манипулатор, јас ќе напишам или ќе ти сјавам или ќе ти ја подам мојата рака и све што ти треба помош, тука сум, ќе те поддржам. Ама не може човек, твојот човек што учествува во твојот подкаст, мене да ме врега и да ми се сити на тоа што ми се деки. Што... Не беше само за салатата, току беше и тоа што ми вика као... Арно му е, клошариште, малку му е, боќе требаше да му се... Не, ја тоа го кажав, Ритко, затоа што ти да со Стефан, во секој твој подкаст ме препуцаваш. Така, да му викаме као, тоа, ајде, умри, добро ти, арно му е, тој мене, така требаше да реагирам.
Иначе ритко да ти кажам дека ти си по националност ром, а јас дадов поддршка на сите роми во Македонија со антициганизам кампањата, така да немој да сераш. А Башка, на крај крајева, не сме интелектуално на ниво и мене ми е баш жал што си на селјачишта, проклето и така ќе останеш. Да знаеш. А да даде Господа да се врати и те тебе на твојата фамилија дупло од мене. Ајде, ајде, ајде. Да, да те фати Господа, те акнал земја. После да ти дам пари за лекување. Не, така заслужува клошарот. Не, на тамо, едноставно, он е неписмен ром кој се обидува да направи говно од било кого, а не си ми до колена. Така да уживај и ја мирисам на земја, би ти ке мирисаш жене на земја. Ритко. Крај. Не ми е Стефан стварно исклучил го, не ми е ниво да се расправам со него. Стварно. Ја бев у кампањата за антициганизмот, им давав поддршка на ромите, он е ром, сакам да кажам дека треба да му заслужи на чест. Добре, а дали аз се имам или не сам за пари, тоа не е твој проблем. Ти сигурно нема да ме имеш. Колошару. Што не знаеш што е цезар салата. Ритко, трни го на страна све ова и готово. Абе, не му предвиги ритинг жити све. Не такви не писмени. Да, ја не сум грешник од тебе, клошару еден. Мрш море, селјак еден, мизарен. Иде бре у пичку материно, клошару. Чао. Не знаеш што е салата, ти му купуваше, ја бев сведок. Пет дена немаше, нели тогаш му се роди бебе, па ти му даваше бебе, доста, на бебето пари за млеко, клошар еден. Што сум ја крив, што ти ти ром? Јас поборав да се извини за делот со земја, не се извинуваш. Ба какво? Па ти што очекуваш од неписмени луѓе? Без Светска, па нема ни осмо. Па добро. Па што очекуваш? Што од неписмени луѓе? Кај му е некој капацитет? Има он мозок како мува. Кај отида? Светска, вие стварно се луди. Ме остави сега сам тука да се правиме мисичка. А се кара се со Ритко? Не. Со кого? А ра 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 ра. Шо Срцка? Кај беше? И да продолжим. Више не го пуште жити све. Ај мани го тамо, нека заврши осмодрение. Он не знае да пишува. Јас ќе кажам последно. Деца повеќе не сме. Ниту пак сме во ситуацијата која што беше пред 3 години. Секој ќе си носи. Кај си ги сноси последиците. Абсолютно. Јас имам право да го тужам за овие гаде што ги кажа. Така да. И така да ќе си го тужам и ќе си го добијам не 8000 евра, 80 ќе му извадам. Работите се други. И ќе го вратам во, како се рекаш, да Байро. Јас поборам да се извини, не се извини, здрави живи. Ајде бе, ќе го тужиме и крај. Срцка! Што правиме сега муабет за друго нешто? Ајде, што ќе правиме нешто друго? Ау, сега ќе го растурам со тужби, бе. Како ви тужби имам? Не, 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 не. Сега ќе ми каже и кој ме дупел, и како ме дупел, и како немал пари за салата, све ќе му јава мајката. Значи, ќе го тужам. Добро, доста, готово, менјаме тема. Што имав нешто да збориме? Како се вика? Како? Еј, да, ајде да збориме сега за ревијата. Како си поминавме на Сара Фешн ревијата? Угоа беше многу, ја ти кажам. Си избедира? Стварно направија се... Од што се избедира? Да не се изнервира. Не, бе Срцка, па ја имам адвокати, ќе го тужам утре, ќе видиш. Па добро. Ја ќе му ги земам парите, тоа што го опљачкаш уште пет. Ке доста, видиш. Бе, доста, крај. Не, не, не. Да, за... А јас ќе му вратам и тоа ќе се види на Скопски судкец. Ке се смеам јас кога ќе му ги лапна паричките, ќе ги дам за хуманитарни цели. Да деца без родители, ама ќе му ги соберам. И да видиш тоа е како е мака кога ќе собереш пари, дека ќе ги даеш за тужби. Ќе видиш, ќе го тужам, да. 100% сум сигурен. Демори се строители, ајде се јадеш. Ќе те тужал и он дека немаш пари за салата. Па нема пари за салата, јас сум бил светот, ти му ја плати. Па ти му ја плати. Ама не е навреда тоа. Што ќе јадеш, Ритко, вака те гледа, ја викам, ајде се за салата, шо е тоа ми вика? Со курови внатре, сечени. Кажува за Сара Фешн, како си поминавме добро беше. Сара Фешн беше топ,
Штета е што ритко не го покане таква детина да биде дел од Сара Фешн, да му дадате не пижами и гајхи за дома. Ајде, така кажи да се за Сара Фешн. Како си поминатме, добро ли беш? Знаеш, тешко е кога човек нема гајхи. Да, реално. Така да Сара Фешн направи одлична ревија, јас сум баш пријатно изненаден во Diamond Mall и ти беше таму први редови се како од звезди. Така да, мисля дека луѓето ќе им се свига прилогот и Сара Фешн прави 25 години успешна една модна приказна. Тоа е македонски бренд, што е наш и треба да го поддржиме во све. Да, ја предлагам да погледнеме 25 години како се прославуваат. Би сакал само пред да го пуштиме да ги поздравам од срце. Сара Фешн е една од фирмите која што ме поддржа пред 2 години. Направивме една многу убава летна кампања, рекламиравме купачи или како се викаат по литературно. Купачи, окей. А костим за капење. Костим за капење, ете. Направивме прекрасна, многу се професионални и имав чувство дека 25 години во Македонија да постоиш како фирма. Кој знае колку фотосесии има да се. Значи дека вредиш и исто така и бамо таму. Покрај тоа што прославија роденден од 25 години, видов толку убави лица таму и убава прослава. А многу пати сум кажал дека лично не сакам да се појавам на такви настани поради тоа што има некаква лицемерна енергија, меѓутоа на прославата на Сара Фешн јас се чувствував многу убаво. Многу убаво ни спочитува, фала им од срце и предлагам да погледнеме како си поминавме. No Limit се наоѓа на црвениот тепих на Fashion Weekот. Вечер имаме ревија на Сара Фешн, слава 25 годишен роденден. Ајде да видиме што се случува внатре. Сигурно има преубав свет, убави манекенки, манекени и джет сет. Си розово. Пет години Сара Фешн, мислам дека фирмата Сара Фешн е крстена по тебе, или ти по неа?
Филмата е Крста на помена. По тебе, добро. Кажи ми, много млада, сега се чувстваш ли кога гъздарица вака? Кога ти го пратиме Диано пензия? Работиме си да, ова е фамилиален бизнес, он секако е тука. Но ние работиме, секој си има свој сектор. Моментално јас сум менеджер на секторот за интернет продажба и работиме на тоа да се шириме и на странски пазари. Добро. Диан, покрај ваква убавица време да одиш во пензија? Или рано му е? Рано, уште е млад. А кажи ми што очекуваме од тоа една вака свежа крв понатаму? Како се гледате себе си, Македонија, надвор? Планот за овие следни години е да се шириме на странски пазари. Веќе сме во Србија и во Косово, но планираме и во други земји во регионот, како и во Европа. И за крај, на кого си во Кубава? На мама и тато. Не, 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 мора да кажеш мама или тато? На мама. Ете, Диан, нула, ете, нула. Пала ти. Јас сум Сара, а вие гледате Без лимит. Сара е прекрасна. Влагам. Да, бе, влагам. И на влезте прешокува 4-5 луѓе. Јас се поздравам со сите. Ама знаеш кога си у... Не знам, го држиш... си го држам таштичето, Марта ми е тука и сам свртам и ја гледам Сара. Еј, викам, не могуч. Голем поздрав до Нејзе. Да, баба, и многу ов прилог сте направили. Многу ми се свија. Да, бе, сетка. Уште една честитки за Сара Фешан. 25 години. Дај Боже уште 100. Тоа не е мало би јубилеј. По најново, мислам, не е најново. Јас мислам, знам и предходно дека си во Белград и во Косово. Чек, имаше некој новитет. Отвараат и продавница. Да, Home, Сара Home. Са, да. Е, тоа сакав да го кажам. Сара Home и... Може да се купат и от таму производи за дома. Производи за дома. Исто така, значи доаѓа летна сезона, купачи машки за жени, погледнавте од самиот прилог. Кости ми за капење, Стефан. Да, во коментари ќе замолам да престанете за ритко. Се да што стана, ке, луѓе, престанете. Се што ќе следува понатаму, ќе се биде... Судски... Поинапо. Не, многу сакам да му изведам парички, да ми се извини да. Јавно. Да ми се извини јавно. Да, значи одиме понатаму. Ајде сега ќе даеме... Ајде ваучерчиња. За аеродром Дивиен, Лјадарче, имате... Ајде, Стефан, кажи стар. Ајде, дечки, јас во коментари. И идеме со јас. Јас, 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 јас. Одиме со јас, да видиме кој ќе добие ваучер. Ајде, ајде, нешто сте ми... Сакам уште, уште, идеме. А се на мембери или ајде некои девојчици? Ајде, Виолета Трифунова добива ваучер. Е, така. Значи, тие што се мембери имаат во секој случај предност. Виолета Трифунова, така? Да. Потоа, ваучер добива Магдалена Смилеска. Ова е, значи, во Дивиен аеродром. Смилеска. Да. Потоа, ваучер добива... Чек, леле, се потепа. Дарио Стојанов, значи запишувајте си ги, тоест не си, ако си го чуете името, знаете дека треба да идете во Дивиен аеродром со вашето име и презиме, кажувате, давате лична карта, треба да сте полнолетни и ќе си добиете ваучер во вредност од 1000 денари. И уште еден... Антонио Стаматовски, можеш да исклучиш климата малце? Ладно. Антонио Стаматовски. Ова се за аеродром Дивиен. Се имаме 5 за кисела вода. Ајде ќе ги дајме после. Ајде. Чекај се да отвориме да видиме на Мегамобил што има ново. Мегамобил.мк, дечки, ќе си отворите нивната веб страна. Нешто што е најинтересно периодов според мене е што ќе има голема понуда на тротинети и опрема за тротинети. Тоа ми се биде мене интересно утре што ќе... кажа со тоа... Дроновите. Утре ќе снимаме некое интересно видео. Кога ќе отворите еве на megamobil.mk, можете да видите буквално што све имат. Одржачи за во кола, слушалки Samsung, држач за телефон, полначи, футроли, имате и смарт саати, смарт вочес, како и да е. Имате голем избор на цела мобилна галантерија. Исто така имате и достава. Таблети,
таблет да си вземе за подкаст в зачко. Шо таблет е това? Таблетче не е, трябва. Е, много ви убава сликата за боки. Да, бе, супер. Много. Е, колко лайкови стигна сликата? 1600 лайкови имаш. Кого? 1600 е сега ти ставим. 1600? Да. Ма Фейсбук. И 89 коментари. 11400 лайкови има сликата. Кога? На Инстаграм. Уху, браво. 3600 луѓе си я препратили. Не сум ти ставил лайк, чек. А 83000 луѓе имаат видено. Аз сум ти ставил. 11418 имаш стварно. Нещо пропуштивме ли? Бог е се много фраерски облечен. Не знам. От черно. Пръскарям. Ай, ти си убав сетка тука на ова сликата. Да, я чукам с него да видя сварно много... Ноч е врела над Сърбием. Много искрено очекувам да... Искрено очекувам да биде... Подкастът гледан. Ема ке биде... А шо е муавето со 20 евро донација? Нещо изпуштивме? Мислам, ако не сум кажал фала на некој да не... Па сигурно си изпуштил. Ноч е врела над Сърбием. Видете, пак ја кажам сега. Може да се заебаваш колку сакаш. Кој? Меѓутоа кажав, не сме деца мали и не сме веќе на годините кои што сме биле. Имаш време да се извиниш во текот на оваа вечер. Ама Стефане, мора да се извини. Има адвокат и он ке ми се извини мене на суд јавно. Ја ти кажувам. Ебе сега добив порака од адвокатот, цела емисија му е снимена. Тука имаш 5-6 тужби. За... Мирисаш на земја, дека ме ебеле, хурови, пички, сега ќе го грамнам цел GPT и цел свет. И ќе му, десво ќе му заебам. Ке видиш, он не треба тука да се извини, ќе ми се извини во суд. Добро. Ке дојде од Битола ако треба пешки. И ќе ми се извини, ќе му соберам пари, ќе ги донирам за децата со без родители. Така да, ритко може да става стори неколку сака. Мандар, не ли стримаш ти, бе, Мандарчич? И на крај крајава без тега, па кој е бре ритко у нашиве животи? Кој е тој? Јас не можам да го... Не можам да се помирам со особи, што се ме запознал со него. На небитна некоја будалитина таму, нека си снима таму стримове, нека се прави видеа, нека ме остави на мира. И ја ќе го тужам. Е тоа му го кажам јавно. Тоа уште утре ќе му поднесам тужба. И ве само адвокат ми пиша порака да те прочитам ако сакаш, во која вика зокијаме за 5 тужби. Така да од тие 5 дужби ќе му соберам 20 евра, па макар задни да ми била. Еве ќе видиш. Значи, кажете ме некоја тема, ајде, готово, готово. Писмени дечишта не знаат со кого се заебава, се заебава со стара курветина. Па дека каже на суд, кој ме ебеле, како ме ебеле, курови, пички и како мирисам на земја. Па ќе го расчерачат у суд. А он сирот нема не 50 денари да плати адвокат. Доро бе, тоа ајде, дај. Не. Па еве јавно му кажам дека ќе го тушам. Тоа е факт. Будала една. Не сум ја крив што немал пари во животот. Дај Боже нека има милиони. Како се гулт? Универзална. Пак. Па стварно, Стефан, универзална сала е стварно интересна тема. Мене ме чудно како се заполе преку ноги. Шо мислиш, случајно? А нешто, не ли имаше некој апсен или работници тамо што работеле троица, така читав по порталиве. Стварно се луѓе о ненормални. Значи, која се избори упрашање, се ми е можно. Све е можно. Ивана, ајде Мандар пак во безлимит. 5 евра, фала ти. Со Чичо Мандар планираме да правиме нешто летово, да ги спојмем пак со Зочко и мислам дека многу добра комбинација би биле. Срцка, се смиривте ли со Мандар, кажи ајде. Да бе, Срцка, јас со Мандар не сум се скарал. Човекот имам доблест да ми се извини бе со вама мајчка. Тебе ти значи Мандар многу. Ако ти значи тебе Мандар многу, ми значи и мене. Значи, тој е твој пријател, мора да биде и мој. Са ние дали се сакаме или не се сакаме, тоа воопшто не е битно, нема да го делиме Скопје. Разбираш? Ово си има Мандар свој животен пат, имаш свој, а свој. Случајно сме се сретнале во некој дишто усвале не е случајно. Така да се почитам, ја Мандар го почитувам многу, затоа што е пред се твој пријател, што ти значи многу у животот. Така да Мандар не е, нити не писмен, нити е глуп. Нити не знае што е Цезар салата, знае.
Цецка со парите на Ритко. Кога отидем за Дубай. Јас ти заебавај се, јас кажа. До крај на вечера. Ја ти го тужам, бре, шутира до крај, тебе. До крај на вечера. Абе, не мора да се извини. Ако се извини, не можам да го тужам. Пака ќе го тужам. Не е за тужање работата. Со најдобрите адвокати ќе ги патам. Зоки. Е, не ме напредува што вика дека ја мирисам на зимја. Ние сме македонци. А тоа е, само ти кажам, човечеста. Лошо е кога се ставаме сами на сопке. Манипулатор сум бил. Ајде, пак мојата манипулација. Ама како си ти манипулатор? Ама Стефан, само... Тогаш сагаше ми се избрише канала, сега споминяш мирисаш на земја. Е, малце... Ама толку што очекуваш ти од покошен мозок? Што очекуваш? Очекуваш од такви кои него емпатија? Од такви кристални чаши само звездети некако Зоки пи. Ајде, па, Батале, така. Зоки, ајде. Да, мани го, ќе го тужам и крај. Кој треба да... Ќе му ги соберам парите на кој треба на да плати на прв дейт? Па мислам дека треба да плати тој што има поиша. Ти шо... Да, јас сум на суд што се смеев. Ако ти викал... Јако ли он ке се, јака се смеам на суд, е, која ќе го грамнам со 5-6 такви кривични мене, дечки, друга работа. Кај мене е друга работата, дечки, јас. И тие пари што го пляшкале, пута 5 ги врати. Доста бе, ајде ви, шама. А така ти кажувам. Ја ке му ги соберам, ти му се смеје цела Македонија, ќе го остане на посечки стап. Не бе, човек, осте тужби. Значи не, има Господ за некој работи. Ке го тужам. И ја ќе го тужам, а Господ ќе го пресуди на крајот. Така да кој ќе мириса на земја, ќе видиме. Ја не бегам од мојата болест, а он ќе избега собствената кожа. И тогаш, за тие навреди што ми ги кажа, ако не плати, ќе заврши во Идризо, има да го рокаја цела вечер. Без пари. Зачко си изнервира, ви кажа. Па се изнервирам, зашто се луѓе во емпатичи, ти шо очекуваш едно ромче од Битола да биде културно, паметно? Не. Он е така си е роден. Детето. А не ли он имаше некоја болест, сеќа? Нешто со гладата имаше операции? Баш тога што прашував дали е добар. Дали јас е лично на таа тема не додавам. Јас кажав дека, колко е сат, 11 и пол? Па сакам да речам и он си имал маки. Јас чекам да се извини. Па кој ке ти имаш очекуваш бе ти, бе Стефан? Па нема ни искрено не имам што да додам па на тема, да разбориме за друго. Очекуваш ти од него. Јас чекам до крај на вечера да се извини. Ако се извини, све оке. Не, све е окей. Не, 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 јас ќе го тужам. Ја ќе го тужам, адвокатот ја почува в пораката, рече, го следиме, тоа се меморирале, вика имаш 5-6 тужби. Така да ќе му ги земам парите, па не знам што да е. Ќе ги давам за децата без родители, ама ќе му ги земам. Ако треба, ако го тужам 10 години, а ќе го добијам. И тоа ќе идам у Страсбур, на човекови и права. Ќе видиш. Јас па ќе кажам, ја мислам дека не треба се решава да работите со тужби и судови, туку треба се решава да работите со разумно размислување, а секој од нас да си ја свати положбата во која што се наоѓа, пак ја повторам, не сме деца, ниту пак не гледаат 5-годишни деца, и затоа секој кажан збор треба да биде со доза на размислување, исто така секој што ќе си каже треба да си е свесен за последиците. Така да јас кажувам дека не треба да биде е, добро, натаму. Ама... Ти не го наведувај да се извинам, пошто нема ни осет за тоа, нема ни капацитет. Може да го размрдаме подкастов да баталиме више тоа? Да, без сетка, ке го расправаме, а ритко будали тирана. Ке го расправаме него на судски кец, таму. Кој ке седне кажа, што мене вака на судица, да, и ке рече, извини, да Зоки, фација, ма не си ебен. Извини, ма не мрисаш на земја, ке кажам, не, не, дечко, дај ги се евричките ваму. Ја ги потрошам. А ти оди пешки и плати се акци за салатата у дежаво. Лоша реда. Ајде да сменим. Психолог ја ме упоределни гостин, Сашо Петковски ми е пак што ни беше гостин. А, супер. Сашо е много добар човек. Одличен човек. Дајте, ајде, кисел вода, 5 ваучери. Ајде, дечки, пак ваучери. Имам уште еден прилог за пуштање. Да, ајде, први ке дајаме ваучери, после ке дајаме прилогче. Ајде, сите јас у коментар, можеш откај тебе да изречеш? Јас. Чекайте да видиме сега. Окей. Лепа, тука
Па како Стиван, влечеш ти така ова брза-брза? Не можеш да ќе прочитам имената. Еве, јас ќе прочитам, ајде. А добива ваучер Кристијан Димовски. Ајде Кристијан Димовски. Кристијан Димовски значи добива ваучер. После тоа добива Гоке Димов. Гоке Димов. Да. Добро. После тоа добива Атанас Костовски. Уште колку има Зоки? Да. Атанас Костовски имаше еден презентер. Така Горан значи. Ангелов. Горан. Можеш да ги прочиташ на крај. Добро. А? Да, уште еден. И добива ваучер Драган Ивановски. Е, сега, дечки, јас предлагам да го погледнеме и следниот прилог. Маријана Станојковска се појавува за прв пат без лимит. Јас се налевам многу дека ќе дојде. Ја многу ја респектирам и верувам дека ќе бе убав разговор. Ирена Спировска исто. Како се каже, белисима. Супер е девојката, манекенка е, многу убава, да, стварно згодна авион. И направивме анкета и можеме да ја коментираме откако ќе заврши прилогов и вие да пишете у коментар што мислите. Дали дечкото или девојката треба да плати прв на дејт или прва и дали би дале на прв дејт? Ајде да видиме. Добро вечер, девојки. Како сте? Што беше убава на ревијата? Бомба! Дали гледате No Limit? Секако дека да. Имаме една анкета, вика вака, дали дечкото или девојката мора да плати на првиот дејт? Нема правило. А дали мора да се даде на првиот дејт? Секако дека не. Срцка, ајде со мене што си убава. Пребава беше на ревијата. Чекаме, ме пати не очекувам. Првен, дали гледаш No Limit? Секогаш. Okay. Има едно прашање, дали дечкото или девојката мора да плати на првиот дејт? Па јас секогаш се инатам со спротивниот пол, дека сакам да си го платам своето, ама мислам дека треба да испаднат джентлмени. Ама се окей, сме биле помали, нема пари да ми го плати мојот и тотално е окей да си платам и јас само. А дали мора да се даде на првиот дејт? Како да? Дали мора да се даде? Не, никогаш. Добро вечер, како сте? Да. Маич, дали гледаш No Limit? Гледам, да. Гледам кога имам време. Имаме интересна анкета. Дали дечкото или девојката треба да плати на првиот дејт? Треба да паднат првиот ден, а да плати првиот ден. Па да ти кажам, искрено, нема правила. Значи, мислам дека она джентлменско старо правило, да, е приоритетно дека мажот, односно дечкото, треба да биде тој кој ќе покани на вечера и ќе плати вечерата. Но мислам дека во последно време многу се испомешани улогите, така да нема баш строго некое зацртано правило. А дали мора да се даде на првиот дејт? Не дека мора, него воопшто не треба, мислам дека. Он кај тоа мора. Окей. Okay. Извинете, како сте? Одлично. Марија, Маријана, многу изгледаш кај и век. Дали гледаш No Limit? Како? Дали гледаш No Limit? Е, кој не гледа? Кога ќе не бидеш гостинка? Леле, ме пати вака. На препат. А, не знам. Ако се договориш, ќе не гостуваш? Јес, кажи да. Кажи да. Зоки, знаеш дека многу да сакам. Thank you very much, и ја тебе. И ја, фала ти. Имаме една интерес. Сте добри и ќе ви посакам многу успех и понатака и знам дека сте
Некако имате постигнато она ниво кое што сакавте да го постигнете, ве зборам како екипа, само напред, момци. Имаме вечерва една анкета, вика вака, дали на првиот дејт треба да платим дечкото или девојката? Леле, ова прашање го слушав на една емисија на од една регионална телевизија, нема да имено и тоа баш денеска. И меѓу другото да беше поставено ова прашање кој треба да плати. Не знам, ајде според бонтон се разбира дека господино треба да плати, но ако сака девојката да искочи поголем господин, тогаш нека плати да. А дали мора да се даде на првиот дејт? Не. Не. Добар прилог. Ама нека ќе каже дека ќе дојде. Ќе дојде бе. Она е окей многу. Се усрам. Еј, многу е, многу е ново, многу е иновативно. Мислам на YouTube со анкети. Еве поздрав ушен до Маријана и стварно се надам дека ќе дојдеш на Безлимит да си направиме домакински муавет. Не рачкаме многу, малце, ама чекај што да правам. Јаме поздрав Стефана од Аризона. Шо ви кажат? Атанас Костовски не поздравува од Аризона. Сме биле порано комши во Ново Лисиче и така, дечкото е таму. Не, тој ли беше? Ја не гледам. Кој бира Аризона? Ти си не нормален. Сега ја сум шлагна. Чекайте. Ау, леле, ми забе, јас... Друго име и презиме, Аризона. Ајбе, Јане Танев. Поздрав до Зоки од Феникс Аризона. Комуши бевме во Ново Лисиче. Поздрав до цела Липс. Значи, го сега го погодив. Колем, поздрав. Поздрав до Аризона. Карма е кучкал поштена, ами Наташа. Поздрав голем до нив. Дејан Бро викат не била Маријана, била Мирјана. Маријана Станојковска е. Маријана. Зборевме на тема Јанко, зборевме, кажавме све. Иначе да ви кажам, дечки, денеска подкастов за саат и 40 минути има 20.000 вјуз. 20.000 јаме. Ја не знам зашо викаме гости, жими господ ти кажам. Зашто не сме звездите, не сајаме. Ти звони телефонот? Не ме пораки добивам. Нема појака ствар. Нема појага ствар. Инаку, екипо, сега во понеделник е... Сверам не да се кјавате, Сашо Петковски, психологот, одлучив да го викнеме. Да го викнам повторно, затоа што сакам да збориме за предизборнава кампања, како влие на луѓево, ќе збориме за патриотизам, ќе збориме за тоа зошто нема протести од психолошки аспект, ќе го збориме интервјуто на Боки, односно како еден човек... Како на еден човек му влијае затвор, така да ќе имаме малку пошкакливи теми од оние вообичаените анксиозност, депресија што се зборат на интервјуа кој што гостуваат психолози. Колку се шансите да го договориш Дејан Кулушевски? Дечки, тој не доаѓа воопшто во Македонија, како да го договорам? Нема никаква... Која ќе дое тогаш? Да. Зуки, ако имаме 20.000 вјуз за сади 40 минути вечерва, колку вјуз ке имам со Боки за сад 40 минути? 100.000. А? 100.000. Шо ти е тоа? 100.000. А шо ти е? Ништо, бра. Баш размислам за... Нешто ти е? Не, бра. Дај ми и хартија на Марија. Леле, Марија, Марта. Леле, ој мислене Маријана Станојковска. Не е нормално. Се напали на неизе. Дека е плавуша со дугачки ноза. Сестра ми се вика Марија. Ајде, не лажи. Сега после прилогот 100% добија лекција. Не ми е прв пат. Да си извинам или ке ме тужиш. Леле, тужба, ако мој адвокат. Ја утна, утна името на жена му. Тужи го за човек кој е права во Страсбур. И собереме ги еврата. Јас се извинувам. Ке ги трошиме заедно. Добле сте човек која ќе сгреши да свати да се извини. Леле, Маријана те рече. Марија кажам. Ај добро, ако е Марија, значи на сестра му е да. А Маријана ке беше за Маријана. Што зборевме? А, колку ќе имам Боки интервјуто за сад типа? Многу бе. Ако ова има 20.000? Тоа ќе има 100.000 за сад, бе. А? 100.000. Ќе го изгореш јутубот. Ја мислам дека нема да можеш да ги испроцесира прегледите јутуб. Не бе, па ти Боки ќе донесе да го голем рейтинг. И стварно, на крај крајва тоа е ескузива.
Он беше во затвор долго време, беше болен, имаше турбуленции во животот, тоа да ти го раскажа некој у тие пецата, ја, прво ја ка те гледам, од почеток до крај. Бачка, јас го познам и Бојан, како човек, сум имал прилика да го запознам и професионално и приватно, и стварно е човекот легенда. Види, мене ми представува стварно... Е, како не? Чести, а види, мене ми се јавија што... 5-6 новинари од Србија што го бараа за интервјуа, он решил таа ескузива да дае во Македонија, односно на тебе. Тоа е за тебе така чест. Е. И како не ми е чест, мислам, во сега благодарен сум многу. Колку телевизиски аква екипи откажа од Србија и од Хрватска, што сакаа да го снимаат. Аба верувам. И ја би сакал да го снимаат, да му обличам во брат да ми даја интервју, реално. Инаку, дали ќе издржали камерите, прашува Раде, па поради... Не се појачаме. Не само поради камерите, камерите ќе издржат 5 сати, тоа сигурно, меѓутоа 5 сати муабет е многу долго, а да оставиме само да е муабет, затоа ќе има таму 3 реклами блока, меѓутоа рекламите ќе ги снимам јас, тоа ќе бидат вакви прилози, и ќе се потрудно бидат интересни, баш во тие 3 рекламни прилози, односно рекламни блокови, ги замислам еден да биде 8 минути, 8 по 3, 24 минути, фактички од 5 сати ќе бидат за реклами, што сметам дека е супер, и јас и Боки да можеме да здивнеме, со тоа што еден од блоковите може да продолжим уште плюс 5 минути, за и вие да здивнете од целиот муабет. Јас очекувам да биде многу интересно, затоа што прво ќе го збориме детството, почетоците, Ајден телевизија, прва емисија, прв концерт, како оди во Србија, Марина Туцаковиќ моменти, многу муабети. Луѓе, јас сварно не знам ни 5 сати дали ќе ни биде доволни. Да, бе, да. Инаку, ајде да ме прашам. Пошто ние зборевме, преговаравме или се договаравме да го правиме и на два дела. Не, боле во, па боле во еден. Ја му викав дека ја не знам како да го склопам светот во еден дел. 7 сати ќе трае. Па дека трае, ако треба да се бајле, ако гледаш дека има гледаност, тоа ќе го гледат цела Македонија. Абе не знам. Поостанено ќе го гледат политичарите, да знаеш. Еден дел. И ние се одлучивме да биде само во еден дел, затоа што реално еден дел има стварно големи шанси да има прв милион во Македонија на подкаст. Во два дела може би да се поделат прегледите. Да, реално. Тоа ќе гледат политичарите од сите партии. Тоа ти тврдам. Ке гледате луѓе во затвор, ке гледате луѓе на улица, ке гледат на билборд. Мислам дека тоа ќе биде единствено после толку време, ќе застане свето. Тие да, и сите ќе гледат. Ти рачунај кој ќе почнете со подкаст, кој почнете да шарнуваат. Боки збореше тоа, види Боки ќе збори за рекет, види Боки ќе збори за ова зона. Тоа ќе биде хаос. И ти очекувај дека следниот ден ќе ти има на сите портали, на сите вести може да го има, затоа што тоа е Бојан кој ќе збори за рекет. Тоа не да збори Бојан за неговиот приватен живот, само така. Да. И сега тој рекет ќе оди на вести. На кој му чини, му чини, на која партија одговара, ќе го стави, ама он ќе направи хаос. И треба да направи оваа држава хаос. И треба да направи една сексуална револуција. Ти ќе бидеш лидер? Апсолутно. Срцка, бе, мирисаш на земја. Дебре, Стефане, па ти не знаеш што е целата салата. Немаш ти 5 денари у джеб. Чекај, почнав нешто. I'm a like a bird, I only само fly away. Само добро спреми се, верујте ми дека почнав да се спремам. Видете, јас сум свесен која е сериозността на самото интервју. Да. Меѓутоа, нели јас сум помлад од тебе и сега, нормално, јас толку многу, почеток на кариера мене, за мене ова е предизвик. Добре, најголем ти до сега. Го запозна Бојан, која почна еден да тебе. Најголем предизвик до сега и може би ова е моментот да се види дали јас сум созрел. Така е. Дали ме бива ова што го правам или не ме бива. Така ние ова денеска што го правиме е зезање. Во секој случај опуштено е. Да. Меѓутоа тука веќе треба да се покаже квалитет. Дали сум спремен за тоа што го работам. Мата се чупа. Или нивото е до тука. Тоа е тоа. Треба и Зоки да биде кој ќе биде Боки гостин. Не. Кажем ми се договоривме, они се face to face, тоа е најдобро. Ја ќе имам милион прашања, Стефан Симан, милион ќе се потребаме кој да го праша. Вака, боле се со него, ја ќе се гледам од дома или ќе бидам тука во студио. Мене ми е Бојан фешен икона, моментално е многу разубавен, он се облака ненормално добро за Македонија во наши за Балкан, така да е на фешен гуру кој ќе биде гостен. Јас само сакам да што ќе облеча. Gold Gamer направи го звукот на рекламите по квалитетен. Добри се бе, не... Пак ли звукот и на тоа? Добри се све, окей?
Стефане, Боќе ќе ти изеде за доручек, але ти дава шанса за искуство, па сега твоја да го зграпчеш и да напиш па Степ. И, па ама зашо гледа така? Не, и тоа дека треба... Ја да го зграпчам, он да ми изеде за доручек. Па глупости. Он доаѓа... Луѓе, едно разграничете. Тука луѓето не доаѓаат на дуел. Баш. Ние, ја не доаѓа друга... се опушта да се кажеш што се мислат. Концептов е секој... Прво, ни на телевизија нема да ти даде таква слобода на говор. И толку второ, минутажа. И толку минутажа. Така и замислите сега, ја на такво интервју, ја со него да се докажам кој е по-добар. Да. Значи, не само со него, општо со гостите мислам. Ај друго е сега да дојам мој врстник и да коментираме тема. Така е. Чекай, не ме свати. Луѓе, ни разговараме за Бојан 13-ка. Инаку... Доаѓа на интервју, не на дуел, така е. Инаку, размислувам искрено да почнеме во 7. У 7, па рано ти, поле почете во 8, тоа што се стемнува више. Ама со тоа, со оглед на тоа дека ќе траеме... Епа 7, 8, 9, 10, 11, 12, до 1 сат ќе завршите. Имате време и за мочкање, и за све. Од 8 до 1. Од 8 не, може до 1. Не, знаеш ми јако, пошто нели, ова, климата не изгаси? Смрзно. Како се вика, пошто од тука се прозори, клиник, да. Прозори и кога е светло, ден, се гледа поинаку. И може да почнем у 7 да. И на самиот подкаст ќе се примети друго светло. А, да. Ај, чекай да ви ставам пол да гласат. И дан и ноќ ти дамо ка се ту. Чекайте, луѓе. Зоки 22.000 има за саат и 50 минути. Дај. Смрзлам да ти. Зоки ти не си здрав. Па не, Марта е мрдната. Не јака се климата, ми дава јакна. Па с ким си такав си? Аутовел да ми се здрави и живи. Ау, шубаво се скоцкале. Треска ми се јави Томас да ги конечно да ги сменам таблиците од Кочански во Скопски. Треска ми се јави Томчич, поздравчич. А ќе ве замолам админите секој што ќе пише ритко да го банирате на 24 часа. Јас моето си го кажав на таа тема. Траеме уште и он ако не ме извинувања се знае што, поише нема да се збори на таа тема. Нема. Секој што ќе пише ритко коментар бан. Чао. Ете така. Од 20 часот подобро има луѓе што се втора смена на работа. Така е. А без сега луѓе не може на секој да му годиш. Да. Па ќе се огледат на работа. Стефан, аз те гледат професорите во школа. Ти пратив една порака да ги поздравиме сите професори во сите училишта од цела Македонија. Зоки, нас те гледа моментално, мислам, сите не гледат од аспект да. На фела, примери бизнес фела, да. И професорска фела, да. И не знам, луѓе што работат во државни институции, да. И приватен сектор. И полицајци, пошто вате пати ме сопре и викаат, ја гледаме подкаст, и политичарите не гледат. И напреј пул, извини, да. Хвала ти, Роберто. Стефан, шибака, за сите вие што гледате моментално, 10 ваучери од Beverly Hills ќе ги дадам преку мојот Instagram профил. Пишете ми тамо и 10 души јас ќе ве одберам до сабајле ќе имате повратна порака и да се ги подигнете ваучерите од Devian во Аеродром, Кисловода и Beverly Hills. Значи од Beverly Hills давам 10 ваучери преку мојот Instagram профил. Ајде. Може тоа? Може. Чекай да направам пол. Значи идеме. Подкаст... Подкаст со Боке 13. Напиша? Да, 19. Абе, шо ти така цело време? Телефонот мој добивам пораки, ненормален еден. 20.00. Боке ми пиша, кажа му на Стефан, не можам да дојдам, откажам. Ајде, гласајте, дали сакате да биде во 19 часот почетокот на подкастот или во 20 часот, затоа што... Ќе гледате маратон кој што ќе трае 4-5 сати сигурно. Сите ве гледаме, не се секрете, топста кисче, кейс стади парес екселанс. Знаеш дека почнувам ми станува лошо. Од шо? Као температура да дигам. Имам уште 5 минути. Ти се возбуден цел од Бог и цека се посереш. Сигурно ќе имаш ден тој пролевче.
Нели, можеш да смениш во недела, отколку понеделник. Ајде, ајде, сега више. Најавено е 20 стори. Овакато и така. Клатете протеини и пита. Чист протеин. Дај да се напиеме. Ај, за... мене ми е ладно много или... Ско не е здрав. А? Дали... Сакаш да ти изберам температура за мојот температ... Могу да се разболувам во подкаст? Термометар. Па не, јас од джимпров слугушив. Ама сецка ми е нов од Бенетон и затоа вака конјот ми свети. Скупичко сецка, знаеш како легна на кожичкава. Оплатив 100 еврички од Бенетон, им правам реклама без пари. Ке може ли Зоке да го поздрави си име Александра Грговски? Много сака Зоке, молам и голем поздрав од Куманово. Поздрав од Куманово со една голема осмица. Знаеш, Штефан ми викаја да правиме мајачки осум. А, добро, ке ставиме пол, чекай. Дали, ова го зборевме, дали сакате да направиме мајци? Да. Високобуджетни, нискобуджетни, осмица, куршум. Дали ви купиле мајци, реално? И салата Цезар. Значи, волку много не гледате, 3500. Усоби 23. Дали ви носеле наши мајци? Не, оставляй трак. Марта, и ке работиш? Иди, узми своја лажи. Она, она да пае мајчки. Иде да ги печате. Чека, Бубе, банирај на 24 сати, не им ги бришете коментарите. А шо значи тоа, Бубе? Шо заправи? А шо пишуваат? Ништо. Значи, обавезно мајци. Дали би купиле мајца? Мандар ќе ни помогне со мајците. Е, може, стварно. Пошто најде супер, овие шо, да, шо е негово. Много материал, ми се свига. Да, много добар материал се. Да направиме осум. И добар дизайн се. Да. Направиме... А и не се скапи? Колко се? 800 дали? Е, па сега не ги бидем по-скапи од мандар. 850. Звездетина, пошто имаш модератор, помагај на Бубета, молам. А кај е диджей Мац? Го нема, а четврток он поредко не гледам, пошто е, се има а, караван. А има, има настав. Сега има караван. Караван љубави. Значи, 10 ваучери, дава, ваучери од DVN Beverly Hills давам преко мојот Instagram профил, драги мои пријатели. Најмалци 1100 треба за кјар, ама. Епа, чичо се, а, ти бира сцена. Дали, дали, дали е скапо, реално? Чеки ја прашам. Еге, моите браки од Титан Про Скопје, перфекцисти, 20 да само напред. Одлично вклопени. И ти и Зоки делат во подкастите каде што ги издигнувате сите, што ги спомнете во позитивна смисла, е најголем пример за секој човек. Фала ти, Мартин, брату, да си ми здрав и жив. Се гледаме следнава недела. Инаку за Titan Pro, ќе чуете многу повеќе на подкастот со Боки. Шо е тоа Titan Pro? Па, кикбокс клуб. Ага. И повеќе спортски активности има. Има група имаме... за дечиња, има за персонални тренинзи, ага, за фитнес. Меѓутоа, лично и персонално ќе одам да го видам местото, ќе снимиме еден убав рекламен прилог. Плюс, може да му убедат и периодов да направи некој тренинг. Срцка, да тоа не сам тебе на кикбокс. Е, тоа ќе биде хит. А, знам. Богич ме учеше како се... Чеки, вака се... Како ме учеше вака. Шо преш, бе? Ова, значи оваа нога со оваа. Не можам без тебе, о, да тебе. Спаринг со Зоки, е тоа ќе биде. Ау, тоа по танга гаки. Зоки на суд. Да, ќе го носиме риткично суд. А, како се вика, дали би и купила... И тоа е со конска кола. Доста, бајде. Падна. Падна и конц. Чекай сега да ви дадам друг пол. Добро, значи изгласавте 1000 души од вас, 65%, значи околу 650 гласа за доди подкастот со Боки во 8 саат, ќе ве послушаме најверојатно. Може. Се спие? О, да. Јавна покана до ова двајцата, правиме тренинг заедно, а на крај правиме спаринг. Ле, ле, брат. Дали ви купиле мајца од нас? Еве ви. Би купила... Купила мајца за 1000 денари. Па добро. Ферија, мислам, цена. Мене ми е многу ке вага сами кога си терама. Не ли? Дали би купила мајца за 1000 денари?
Много ме интересира. Дали воопшто да го почнуваме тоа, пошто верувате ми дека има многу работа. Скапо. За колку пари сакате бе мајца бе луѓе? Деска, вече има и фудбал иначе да знаеш. Јера денари скапо вие за мајца. Сецка ја давам по 8 милиардарки за Долче Кабана. За 200 евра давам. И колку пари бе мајца би... За 200 денари. 500 денари. Шта едни. 350 денари мајца. Ау, да, тоа го нема ниво на тезги. А вакви звезди да ги видиш. Па луѓе само да напреш мајца е 500-600 денари. Нормални се да треба ли да даеш пари на декоја девојче или машко да го сработи тоа? Баш. Да ми се пушти по карго или не знам шо. Дали сте нормални? Тоа јас викам... Ама нема шалана страна сега, е реален муавет. Клошер е ниско буџетни. 500 денари. Па не се ги направиме за хай класа, не ги правиме за лешпери. Чеке, 5 се донира 5 евра. Споделете сметка ако може за командант Сашо Брада, командантот на лавовите 2001, мислам дека човекот помогнал на многу кога немале. Државата да му помогне, ние и не се запишало. Брат, прати ми за, брате мој, за сите кои што учествувале од 2001 година, кои што бранеле на нашава држава во секое време, ви подржал и ви ставил не само сметка да јас да донирам. Во секој случај, многу ми е жал што такви луѓе кои што дале се за оваа држава се наоѓаат во ситуација да немаат леп дедат. Баш така. Тоа е најголемо лицетворение на ситуацијата во која што живееме и луѓето во која ситуација се наоѓаат. Ја мислам да ви даеме мајца за 450 денари и 48 рати има. Аха? На рати? Ама... На две години. Кој ќе износи кога ми уш една? Филмови го тепаат Стефан. Со што бе, брат, ме тепаат филмови? Какви филмови? Филмови ме тепале. Колку пари ги продаваше тие првите мајци, успех, мотив и љубов? Колку ги давме? А која ќе ме носиш што е клубот? 600 ги давме? 600 ги давме. Ама ти бе неквалитетни реално да. Според вас овие. А која ќе ме носиш што е спарен клубот? Па јас кидам во вторник. Значи ја го правам ова. Видиме. Значи, пака се кријам, литото си го кријам. Одиш деста со деста, лева со лева. Так, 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 так. Не мори, полеја, ке су тепаш сам, си степа сам. Значи, луѓе, ние можеме да направиме мајци од по 400 денари, ама тоа мајците ќе бидат облечи и фрли. Да. А да правиме гаки за тие пари? Па стварно, боксерка е некоја добра и на курот no limit. Многу јако, а позади клошар. Весна, фала ти Весна на 250 денари. Е, тоа е донација, Веснич. 250 денари донирате, а нема ти лјадарка мајца да купите. Баш. Стефан, ти ако имаш повеќето, нема. Е, како да немате? Плата, е, плата е 300 евра, Стефан. Добро. 500 е. Не е 300, више. Добро. Не ли 500 евра? Ке ми скарате сега за 200 денари. 300 луѓе немаат. Значи, не купувате за 1000 денари. Добро. Е, вака, ке стеме машки боксер, ке стара фешер, ке не ги дае, и ке стеме вака no limit напред, а позади суперстар на газот. Иу, може. Стварно... Не, понекогаш јас стварно си прашувам се да не ние не сме управо, ама јара денари за мајца. Баш. Иначе 12.5 минути. А, ја ќе заспијам. Ајде. И го лапнам микрофонот. 24.000 вјус има видео. Манта, манта, манта. Турми се манта кад видим. Ја мислам госте веќе да неаме. Па што гостите ќе доаѓаат сами по себе. Сецка не сме по големи звезди. Зоки тера, ја ќе останам уште малце. Што да останеш? Ке си поправам мовец. Ска ти не си нормален. Па Марта е умурна, сака да се бања да бъдеш, сака секс. Ке останам уште кратко. Вика не. Колку те сака сецка, се ти удоволува. Ај бе, ке си одиме, Зоки, ај. Ај. И човек плакам плюс само за да нарадат има. Дај, не се брукајте, лјадарка е топ цена, носите мајца од Звезда, таа мајца за фанови, најнормална цена да тие пари влагаат у квалитет, усе за да се направи топ.
Абе, какви 1000 денари? Повеќе, се е брента, ти си брендиште. Фала ти, Елена. Чудна работа, бе, стварно 1000 денари за толку да се хайпа ту негативност. Ама не, види, не е моментот дали ќе... Ако немате пари, окей, не купувајте, нормално. Ама треба малце фер да се гледа. Кажи, неам пари, окей, ама 1000 денари за мајца, мислам, сега... 800 денари и 1000 денари, треба да дискутираме. Збориме квалитетна мајца, луѓе да си ја носите, не да е... Некој си 1000 денари цела да не дала живе, леле... Кај отиде муабетот. А? Антонио? Антонио Саматовски во аеродром ќе се го подигне. Антонио, ќе се го подигнеш ваучерот во аеродром. Ќе испадне дека не ги цениме. Кого не цениме? Е, па ајде ми даеме гратис. Абе, не е проблемот. Ја, например, ја би направил најискрено гратис. Ама знаеш, после тоа некој треба го сработи тоа. Да, бе, да. Кој ќе го пати? Че жиби себе, најдете за 500 денари, ако е 600-700, колку се прават убави мајци? Обакви? Јас ке ги направам, носите ги сите без пари. Е, колку пари една обешка у Зара, некоја мајичка, така биле дали? Абе, шо ти 1000 денари, по тие денари? А ти се Зара, може да ја купиш си која подала. А овдека ги правиле тоа звезди. Значи, ове раце, кога ги фатат нешто, е тоа фато да е разцветано. Разбираш? Десите ваучери од Beverly Hills ги дадам преку мојот Instagram профил. Ќе направим и без пари, пошто без пари нема ги земете. Ама... нема без ајде. Гасиме, доста е. Така е, Сецка, имате лека ноки. Чувајте ни се, бидете добри. Ја ке заспивам. Заспивам на твоите мене. Само секунда. Така, Сецка, душичка. Добро. Голем поздрав до сите вас. Фала за поддршката на Мегамобил, Аутовелт, Дивиен, Протини Си, кои што се спонзори на овој подкаст. Да. 26.000 гледано за 2 сати. Клиник, сме немале одамно. Ако треба нешто да доаѓа во клиник да се... Каде? Во клиник. Ето да така. Се оправат у здравјето. Ајде уште малце. Следен гостин ке не биде у подкаст од Лената Релова. Ио ми се приспан на гој мене. Сигурно да протеини бе. Ајде, дечки, добра ног се гледаме понеделник, 21 час од Сашо Петковски и после тоа ке биде хаос. Чао, чао. Ајде, чао.